the dreamer, the dreamer, the dreamer. Воспитна. Да, сега сме повторно назад во емисија, во етерот. Момци? Да, бато. Наздравивме, тоа беше многу битно. Па вака за сите што не ве знаат доволно, или што некои не прателе од почетокот, да, подоцна се уклучиле. Што прв пат се вклучуваат. Може да ни кажете, вака веќе почнеме со Гено од левата страна, да ни кажеш за тебе колку песни имаш снимено, што имаш во план да снимаш, со кого, како. Па видео записи, немам демо многу, траки. Немам многу траки снимено у глобал, али работам на случајот, значи работам на албумче некои 2 години интензивно и се спремам да го избацам у брзо време, значи не знам дали ќе биде у наредни 6 месеци или у наредни година дена, зависи кој се сними и ќе се направи. Ја имам еден албум за бацување. Добро, а да ни кажеш вака пример со кој имаш на некои заеднички траки? Да, Ола Диос. Едно типче од Англија што дојде овде и се најдовме у муавет и се снимивме неколку тракички, она проекчиња заеднички. И тоа е тоа. Секојаш е добро дојден некој на англиски да рецитира, тоа е да се долови вистинскиот флейвор. Така, а видеозапис немаш снимено или имаш? Па, и на тоа работам, планирам да направам нешто, мора едно да се избаци со спотот, еден комат. Така? Еден видео комат. Добро, можеш да ни кажеш нешто за почетоците, како почна, кога почна? Мислам дека ова зборував, али пак ќе зборувам, па, даде, нема проблем. За тие што не знаат. Да, за тие што не знаат. Почнав, што знам, 7-мо оделение, 13 години. Тоа е официјално, пошто ја снимивме првата трака, се спојивме со екипата, она 8-летка се спојуваш со првите најдобри другари што ти се. И почнуваш да работиш на случајот, Хив Кру се спојивме у група. Добра екипица, се државме со гојени, се растуривме најов други луѓи и поминуе времето. Материјали што не излегна, не снимен едно друго и тоа е тоа. Така, другарче, Стефан, може ти да ни откриеш вака, да ни кажеш? Да. Може би малку ќе имаме проблем со видеото моментално, меѓутоа може да не пратите на радиото. Да ни кажеш ти кога почна да слушаш рап, кога почна да пишуваш текстови, дали имаш снимено траки за тебе, да ни кажеш вака за почетоците. Добро, значи од 3-4 слушам рап така некако. Па немам снимено трака, али исто работам на случајот кој Гено. Пишувам многу текстови и така, ќе видим у иднина, блиска иднина да снимам нешто, едно парче. Така. Добро, а инаку од екипава што се дружиш, има некој што снимаат рап траки што прават, или група, или соло? Па има 2-3, ама не ми се толку блиски другари. Така. Добро, другарче. Значи, ако сака некој, може да ни се приклучи преку Skype, за да направиме некој муавет, да искомуницираме. Може да видиме, ако сака некој, тоа да го направи одма. А дали имаме некој од Драчево што ќе се јави? Најверојатно слушаат, така, другарче? Да. Твојата екипа од таму, најверојатно и твојата... Така. Козле, Карпош и Девар Мал. Така, добро, другарче. И Влај. До сите што слушаат. Да се знае. До сите слушатели се разбира. Сега, додека ние да се вратиме со видеото, момци, може да, ако сакате нешто да кажете, да поздравите или не знам, ако имате... Па, брат, не се задржувам ја на поздрави, зашто е, денеска пред да дам овде ми се деси нешто, ми излезе другарче ти тегна, него ни препознав кое ништо е, му кажат не те познавам ти тегна, така да не поздравувам веќе луѓе, така? Заеби. Окей, другарче, пардон, само да видиме, дали се слушаме? Дали има некој? Само да видиме. Кој е таму? Ало? Еј, не слушаш? Да, бе, слушам. Да. Ништо, бе.
Джускаме, седиме, кулираме, пиеме, винца и муабет име, додека да се среди видеото, а веќе е во функција. Да. Да. Ти шо правиш, бе? Со кој си? Опа. Изгаси го радиото, бе. Ера, го изгасив, не го стискам рефреш, за да видам дали овако видео нешто по шо ве падна, ама нема врска. Валјде, окей. Па сега би требало да е во ред, така ми изгледа мене. Добро. Ти шо правиш, шо има, шо се случува? Како си поминуваш за стара, нова? Сам сум дома, ве слушам, ве гледам од преска и така. Аха. Ако бе, уво? Домашно. Да не имаш нешто да кажеш за... Да, сакам да ја чиститам пред се нова година. Фала, сите фала. Божични празници. Фала, фала, другарч. Фала. Да ги поздравам двајца здрвени таму позади микрофони, ве што смеат. Здрвени. Да се малце. А, дај ќе движам малце, брат, нема гара. Да се сдржат за темата, тоа сакав да кажам. Малце поише за темите, а се задржува. Така, добро. Да, да. Ако другарче, добро, тоа е твоето мислење. Пари, брат, можеш да се каже за пари, да ни. А, много можеш да се каже за пари, да. Па се има... Се е поврзано со пари, брат. Има доста работи што може да се каже, така е. Аге, се е во реца и со видеото, така? Да. Се е како што треба, добро. Значи тоа е тоа. Другарче, да не имаш да надодадеш уште нешто, да кажеш, да прашаш. Добро, ја само да ве поздравам, тоа е тоа. Фала, брат. Се да понатака. Добро, фала што ни се јави. Уживам во емисија и следам цело време. Ваш редовен гледач. Добро. Добро, другарче. Трудиме. Ке се... Кај си бе ти го зведа му јавам, мамте да му јавам. Ќе се виме. Аја, направи си муавет, направи си муавет. Ја таман го добив ти газ ведам. Да, да. Шо преш ми ти ги? Еве бе, брато, траво, тоа вежбав нешо по дома, така се заљубив малце и тоа. Аја, ако де тоа е здраво, да ми се сниви. И ти си човече да се заљубиш? Конечно. Срекна нова година е. Исто. Шо би исто? Срекна пуно здравје, пуно среќа, пуно пари, здравје добре це. Иначе, инаку, тој што сака да си земе хостинг, може слободно тоа да го направи на myhost.ca. Еј, не продавам више хостинг. Зашто? Па така, сега нешто така, со поише посериозни клиенти са бафтаме и не сакам да продавам. Добро, добро. Иначе, еден од кривците за Воспитна, вториот кривец е од другава страна на микрофонот, а третиот кривец е некате во Дебар мало и чув мало бевенце. Така да, голем поздрав до Војник исто така. И од мене поздрав до Војник и средна нова година ако ме слуша и срам да ми ја шо не сум му се јадил. Овако, ајде продолжа да понатака, сакам да видам шо како ќе се одвива и кој прв ќе стигна до финалето. Ајде. Се разбира. Еј, запамтате дека вредна е наградата, така да малце борба сакам да видам. може ММА и ова она, нели? Да се затепаат малце. Мора да има борба. Ајде, поздрав. Ајде, поздрав, другар. Чао. Значи, сите оние што сакате да ни пратите песна, може да го направите тоа на Воспитна, Мајмунче ДНС. Ваша трака да ни пратите и може и кратка биографија. Инаку за тие што се приклучија подоцна, скайпот ни е радио ДНС, споено може да не аднете исто и таму за да искомуницираме во емисијата. Сега може да продолжиме со втората тема, мислам дека е време веќе. Другарче, може да видиш да ја прочиташ темата на микрофон да ја кажеш за сите слушатели. Магла. Магла, пошто надвор е магливо, скрос на скрос. Ле-ле. Мислам дека можеш за маглава да образложиш неколку работи. Само кој да припремиме, па ти одиш прв. Добро. Послем тебе Гено. Значи правиш, спремете се момци. Правиш промена нагла. Да. Кога пука фристел. Аге, спремен си некој ритамче да им пуштаме. Ти спремен си? Спремен на време. Ти дам знак другарче. Воспитна. Другарче, значи припремај се, идеме. Три за позор може.
Ji, моментално магла е надвор. Слушай сега тука како да сум затворен во затвор. Се шалам, слушай не се галам. Зошто брат, низ маглата ја моментално талкам. Ја се валкам во калта, а сега влегувам тука. Мршајде одма магла, магла е времето. Магла до нас дојде. Слушай сега, добре дојден секој MC, а тоа не си. Зошто влегувам тука, те вадат само црни кеси. Од маглата, јас сум како невидлив. Кога доаѓам, ти спребледе си сив. Зошто ја воздив, веадам. Кога доаѓам, од магла се прави филион што го чадам. Се гадам, ве вадам од чорапи. А сега дојди тука, провери, проверка. Па полека, се оди низ маглата. Додека, не си рапер ако носи широка облека. Треба да го докажеш тоа. Влегувам тука, се знае кој е Ноа. Зошто влегувам и навлегувам директно во маглата. Што ке очекуваш кога навлекуваш? Не можеш да навлечеш. Зошто мора од маглата да се повлечеш? Зошто треба да се облечеш? Зошто е многу ладно, а секогаш ке биде гадно. Кога бибер е на микрофонот, ова е хип-хоп. А слушай сега брато топо гроб. Ве ставам, зошто Снел Боб, тоа е една мравка низ маглата што е зад на бибер. Слушни ме, испушти ме на воспитна. Слушай сега брат, искина во маглата. Не можеш да ме витниш, ти си затната. Кога влегува бибер, пука ратата со узи. Па дали ти тоа се слушни? Тоа е тоа, другарче. Заврши твоето време. Значи тоа беше Стефан на темата магла. Воспитна. Гено, дали си спремен, другарче? Па да. Е, па, аге може да ја вратиме инструменталата уште еднаш од поново. За да се влезе на истата тема, или ако има доволно време може да си продолжи. Зошто да ја вратиме, бе? Не ги направивте луп. Па не дека има почеток со рефренче почнува заради тоа. А иначе натаму си цепа екстра, не влага ни рефрен ни. Воспитна. Гено, другарче, спреми се, ќе ти дам знак. Само рефренчето да премине. Секаде е магла, секаде е магла. Градов е во магла, зошто секаде. Припремај се, другарче, може. Да, во градов е магла. Затоа вземав и се прашав, што значи ова ебена магла? Што значи овој ебен рап? Па не знам дали некој во воздухот пушта нервен газ. Сваќаш, нема спас од ова ебена влада. Пак враќам назад и пукам како рата-та-та-та-та-тап. AK-47, брат, возам дали и продолжувам да рокам. Да, магла, не се гледа ништо. Во градов се е сомнително, зошто градов е како. А во градов се осекам вишок, во градов ништо не е битно. Во градот само парата се пере во маглата, батко. Знаеш дека е многу гадно. Премногу е јако и премногу е мал стандардот. Премногу е се сомнително, се е скриено по мрежите и се имаат покриено. Секој ебан прљав бизнес, маглата се крева и сваќаш ти се губиш. Сваќаш не можеш да се вратиш. Сваќаш дека многу треба да се пати. Не треба да се пати у сега случај. Нали на таа насоцира магла, ти? Добро, другарче, имаш уште време, ама чим одлучи да престанеш, тоа беше твојот дел. Значи ги слушавме Стефан и Гено за темата магла. Сега може ја мислам да воспитна пуштиме една песна, па потоа да продолжиме со другата рубрика Бетал, еден против друг. Таман да наточиме во меѓувреме. И нешто ќе се случи. И ќе се случи. Ќе може у ствари едно вклучување преку Skype да направиме. Може. Не се чудете, ова е DJ Cuber. Песна виде заради те чуј. Just winding up and getting started over here. The locals in every city see the changes every year. Watching Starbucks move in, streets getting repaved. The land of the home of the Timothy McVeigh's. Terrorists being made in little suburban cities. How they get this way in Boston, the crock pot. Newtown, babies got shot. Some pootie and
Colorado, walked in the movies like pop. And now they talking gun laws, but shitting over healthcare. And mental health is probably more to blame when it comes to terror. And everywhere you look on television in America is violence all inflicted by a Navy aircraft carrier. Bang, bang. So what you expect from all its citizens? The beneficiaries of a missile killing children in countries that ain't our own. All while taking a loan. If I was China, I'd step in like, homie, pay what you owe. It's like the homie tried to borrow a couple bucks to get lunch. Then says, fuck that, takes the money, goes and buys him a gun. Then robs a bunch of motherfuckers, but don't give nothing up. Instead, he pays out all his homies, turns around and hits you up for more money. Throw money to some Syrian rebels and fuck Bashar. But yo, it's hard when America starts to meddle. Meanwhile, in every hood, we just mimicking that imperialist attack. That's why kids call it Chirac. Think about it and dial it back to the shit you've been taught. It's not a country getting free, more like a country getting bought. Q talk. Yo. You can line up all your chakras, channel all your chi. Unless you get up off that mat, homie, that's all it's gonna be. And not the charity, I'm talking solidarity shit. That's why I'm good in every hood, cause I take care of my shit. Brah. Invisible scratch. Враќаме ние, пак сме во емисијата. Да видиме, опа, другарче, добра се да видиме, точно. Чека. Да видиме како ќе падне паричката, баба. Да, првен тоа, мора да направиме првен тоа. Епа, да го свртам. Да пуштиме уште една трака, ама не волку досадна ко ова, само заради DJ Qbert беше оваа трака пуштена, заради скрачовите. Да пуштим уште една трака, да си поделиме, да видиме кај кого паѓа паричката. Па се враќаме назад. Па се враќаме назад. Може? 5 минутки, да, така може, може. Да. Може. Сега друго да се најде некоја песниче. Тука што се случува на Скайпот. Момци, спремни сте за бирање, така? Сконцентрирајте се добро. Фокус. Бога ми фокус, да. Ја, воспитна. We commit ourselves to the construction of a complete, just and lasting peace. On July 18th, 1918, divine faith brings what life needs. A great king to try to make peace, fight beasts, and make means. Fly that eight knees might lead to great things. Holy clock. Friends break a troublemaker, but later on he reformed his life to something major. In a time when no one knew the meaning of love or neighbor, born to take the world by storm like Mother Nature. Nelson was the name given by
high school teacher at the age 7. Cause of racism in his African name, I guess it stayed with him, not just the alias, the pain. Then soon a man emerged in tune with the planet Earth. He made a move to Johannesburg under the dark sky. He realized being free, it cost him his life due to the apartheid. It's a long road to freedom, let's take a long walk. It's a long road to freedom, let's take a long walk. Trapped in a system that'll mistreat him and mislead him. He know it's a long walk to freedom. He went to the best colleges, he got his bachelor's to study law. Hungry for knowledge, he studied more. By his mid-20s, he joined the ANC. Years later, chief for the NDC, Africa's MVP, the foe exposer, vocal soldier. Everywhere he go, he hears Shosholoza. He gaining power, it's a lot of them. So now the government is watching him, plotting on stopping them. So they put him under observation. So the oppressors outlawed his operations. Knowing the powers to be is biased. Instead of street riots, he try to teach him to be righteous. For the chief of violence, when underground informed the Nkuntu, we seize way to peace fighters. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. He had enough of it. He got an army to specialize in guerrilla warfare to stop the suffering. Authorities warned him before trouble hit. To charge him with conspiracy to overthrow the government. I guess defending it will legitimize the case. Being locked without proof will emphasize the hate. They thought they'd kill him by giving him life. This only made him bigger than life. Every moment more noble, the movement more loyal. Then the news went global, his throne is more royal. The world couldn't wait to see him on his release. He gave 27 years of freedom for his beliefs. Finally free to complete the prophecy. He won the peace prize, beat apartheid, to see democracy. Some say heaven sent, yeah that's evident. South Africa's first black president. Salute, pay homage, and pay your respects. Cause he fought for human rights till the day of his death. Nelson Mandela, rest in peace, but may your legacy live forever and ever. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. It's a long road to freedom. Let's take a long walk. Just speak now. Chilling with the undead, the boom bap and zombie, purr, hexagons, Yo, atrocious tactics to host the masses. Behold the madness, we roast the half-wits. As cold as cats to host the ratchets with open caskets. For these hopeless bastards posed as rappers. Explosive tracks to make my pulse as fast as ocean rapids. Traverse the unknown, expose the atlas. My verses uphold subversive drum rolls to mold the pathway to bold to Catholic. To your worthless clones get shown what wrath is. And all below the average actors to get blown to ashes. Watch me settle scores as I relinquish the snobs with English. My linguistics could extinguish a standard core. A top physician cannot incision these metaphors. That's why my efforts for impressive bars is epic raw. The lion that not even noble can lift up. Got an orbit like Jehovah from scripture. Paranoia gon' rip your ass high before this flower come get your raps tighter than the boa constrictor. Nigga, you know what the deal is. You want that awesome force to show the knock you spit is off your course. Strong winds bring the tide in. Soak you with the plan we've been providing. And flood the mental state the kids residing. Kids residing.
Yo, I'm the poster child for the folks that wow. We evoke the crowds and get a closer now before I lose the style. The string theory, spin sentences sincerely. Two kids hear me, you give me millions of spins yearly. You been weary, I bring merely that bomb shit. You sing nearly in every song, clearly there's conflict. Really it's garbage, so that's soft tippy, I soft shit. It's nonsense, I'm flaws, but y'all see me as conscious when I'm just a regular man. On the second of plan for grams, trying to stay ahead of the lambs. Yo, I'll be writing these incredible jams until my skeletal sands, and niggas read my shit with retinal scans. This one goes out to unforgettable fans who study my lyrics with grit until they sever all their cerebral strands. I spin the globe to any sensible land and rip a show. I'm finna blow just like a chemical plant. You niggas know where. Yeah, you want that awesome force to show the knock you spit is off your course. Soak you with the blend we've been providing and flood the mental state the kids reside break it down. Stop it, dude, yo. No, fuck, yeah. Yo, my nigga DJ the boss. Word, on the cut, telling shit. Yo, BDZ. Воспитно. And feel the vinyl static with status quo's. This cat is broke, but all the fanatic addicts are glad it's dope. The cap is broke, leaving your focus slanted with branded strokes. With this emphatic attitude that shatters the status quo. I've had it, bro. Oh, I got these faggots acting ecstatic, folk. I got an advantage for battles, and that is the baddest flow. Yo, I got raps that can make this fatable planet blow. I do these amateurs, madness to always challenge gigantic foes. Tragic, though, watching the casket closing with rats glow. Erratic parables are colder than frozen Alaska slopes. So radical, with notable anecdotal, dramatic notes. Slash up in half and thank the fans for catching the magic show. Word. Yo, my habit's to crash the lab and throw verbs at this track and have you panicking like a frantic chauffeur. So what's the deal, Herb? You feel blurred, nerd, even with still nerves. Write a script that's vivid as Steven Spielberg's. Aún recuerdo todas las noches por todo lo que he pasado. Amigos que no están, amigos que me han traicionado. Sueños que poco a poco me han destruido, pero por mucho he luchado y aquí sigo en el camino. Hay muchas cosas que faltan por llegar, pero lo que no sé es que si yo podré llegar. Porque uno sabe cuando nace, pero no cuando se muere. Espero que mi música la recuerden todos ustedes. A veces me preocupo un poco con la fama. A veces pienso en lo que será mañana. Gente que me trata diferente, que soy un demente y que me he vuelto un delincuente. Ние само што одбравме секој свое парче. Значи го изтупевме и падна све, све направиме што не требаше. Ајде видиме како го паричката падна. Па јас моментално проверив, не е кај мене. Интензивно барање. Ајде вие двајца, видите, па после за да барам ја тука. Значи беше кај прво кај Господ, после кај Аге, па после кај кого беше? Кај Фич Мила и Санич, па после беше кај Айс, па беше кај Раде и кај Буб, и после отиде кај Оринч Грув и отиде кај Стефко. Е, сега да видиме. Е, сега да видиме кај кога е паричката. Еве го, ај со прстот, со прстот, од десната страна го фати едното засукано, го фати засуканото. Гледа со што ни беше ме питате? Па со прас и не со прас, со спањак и со сирење. Не, ќе се утепам од јадење. Ако да ви ги зедам тигас и компанија за сите вас сваквиве. Ако ве може. Пошто пошто ве нема така и така. Добро. Никај раде не. Опа, опа. Значи кај мене, кај мене, чекај сега ќе видиме јас. И кај Стефан не е. Кај Стефко проверива? Не е кај тебе? Не, не. Оринч? Не. Помаранџата не е. Нема фрка вика. Пазете не готнете после ќе буричкате таму кај што не треба. И така. На срамотни места. Јас кречувавме питата преска за малку, ќе ни отидеше цела пита. И кога ќе рецитирате ве? Па сега мислам дека веќе сме спремни. Момци, каснете си на брзина, так так. Да, так, так на брзина и да идеме. Измезете си, да, пошто си одбравме, нели?
Ле. Јас ќе го изедам подоцна. Он ќе го изеде подоцна. Вие спремајте се со... Не, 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 немаме време за цигара, брат, сварно. Зафркни цигара, озбилно ти кажувам. Послем тоа ќе... После тоа ќе завршиме со рубриката, послем тоа можеш. Ајде, зашто имам уште малце. И така. Ајде... Сега ќе... Ќе продолжиме пак ќе влечете? Со Бетал рубриката, да. Добро. Јас се тргам од тука да јадам, вие што сакате правите. Да, може. Значи, Стефан другарче, ти прв ќе кажеш дали петка или глава, за да, пошто предходно беше, нели, Гено. Добро. Глава. Глава. А, може да видиш, значи е петка. Другарче, ти си прв. Ја прв. Значи, ти ќе бидеш прв. Имаме три рунди. Ова ќе биде првата рунда. Значи, еден против друг бетл. Се знае како одат правилата. Ние само да се припремиме. Кадар, да, кадар. Да, наместиме камерата кадарот. Па, да почнеме со фристайлот. Се разбира, да видиме само дали некој ни пишува. Значи, послем рубрикиве што се... Бетал, еден против друг, ќе може да ни се приклучи некој преку Скайп, ако има некои прашања или ако сака нешто да ни предложи. А во меѓувреме ние, додека ја одбираме паричката да видиме, ти ги прашува кај кој се падна. Па не знам, оге, да не видете кај кој се падна, пошто сега ќе најдеме, ти ќе провериме, ќе го добиеш одговорот од прва рука, не секире. Безгелен им бидиш. Може да се каже. Момци, мавнете по нека голтка да спанне питата, нема да се заебавате лакана. Лакана голо нам иде. Спремајте се. Опа, да. Си се спремил ти, брат. Баш празнично. За екскурзија. Со празнично расположение. Точно. Опа. Або, тоа знаеш ли каде? Да видиме каде? Точно, точно. Месторија. Аге ке има образложиш кај падна, мислам, поточно кај кого? Кај мене се разбира, кој каже прв дека кај кого ке падне? Кај мене падна, кај мене падна парата, кај мене парата! Опа! Губивме колата! Добро е, добро е, значи кај Аге падна паричката. Не беше наместено. Се разбира. Ја свртевме еден круг питата за да не знаеме кај е паричката. Остеа што ја свртевме еден круг и на земја свртевме. Направивме бење за момент. Момци, Гена оди прв, значи почнуваме со рубриката фристайл. Аге, ќе мораш инструменталче да ни одбереш. Знаеш кој ги пушти предходно тие, што беа за оваа емисија. Па ако не знаеш, ја ќе те подседам. Не е сврху, чекај само да дзирнам од оваа позиција, па може да, као за бетал е, пошто првата, да влеземе со, ајде, може и таа, да зачем, спремен си, Гено? Може. Воспитна. Може, другарче. Не, лекарче. Јо. Да. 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 Йо, здраво, јас сум Гена. Знам дека ти си Стефан. Знам дека доле увлезо тебе те сретнав. Ха, почнувам да пијам. Почнувам да кулирам. Почнувам да нижам. Почнувам да сецирам. Почнувам да блистирам. Почнувам како плускавец на сите места да ти никнам. Не можеш да ме сопреш, не може да шитнат. Срањето што го рокам, срањето е пита. Ја врти ме паричката, ја знаеме причината. Верувам во Господ, тоа е позадината. Дали си вистински или премногу си фейк? Јас сум премногу окей, дали си премногу гей? Дали премногу се смееш или само смеј се? Знаеш дека не е сета како што гледа, како што изгледаме и чекаме и како редиме далје, римите ке ги заштекаме. Далје, една штека, една цигара, една трака, можам да ти ја забиберам. Пет копи, Джастин Бибери, имаме тела како сите да сме билдери. Сваќаш, ова е толку јако па не се враќаш. На лице место правиме рапот за да го сватат подобро. Не ме сваќи лично, ова е само ебан бизнес, пиздо.
Тоа беше значи Генат, прво рубриката Бетал еден против друг. Го чувме него, ќе може да вратиме од поново инструменталката. Дали си спремен, Стефан другарче? Може. Сега ти си на ред. Воспитна. Другарче, и мислам дека може да влезеш три за позор сад. Ги, ги. 1-3, 1-3. Ги, ги. Ги, ги. Е, спреми се, зошто бибер влегува? Кога влегувам тука, брат, криваш атмосфера и атензија. Ме гледаш во нова димензија. Кога бибер влегува, оранж груп во пензија. Го гледаш, зима, надеж, усвари знаеш. После ова влагам тука, ти имаш падеж. Кога влегувам, ти имаш ерекција. Джабе, правиш хип-коп, кога немам конкуренција во фристелот. Знаеш дека, ме гледаш тука пополека. Одов дека, од километар, дува ветар, почи до мојот човек Петар, почи до денено, до мојата екипа. Суче сега еден ортак зипа. Зашто брат така требало да биде? Пари там отиде, сега слушай моментално. Влегува бибер, рафали пука отстално. Да, ова е конкуренција. Брат, рап остана завис како наркоман со инекција. Зашто во новата рефлекција, после ова идеш на инекција. На интензивна нега, ритамот ми бега. Што ќе правиме овде сега? Зашто брат, ти, ја, ако јас сум пизда, ти си брат песна глиста. Астала виста, влегувам тука на писта. На модна ребија, трни се од оваа рап сцена. Бибер публиката ја крена, слушай брат, кучко мала гена. Тоа до јас, тоа беше твојот дел. Го слушнавте и Стефан, тоа беше првата рунда, се разбира. Пошто прв одеше Гена, се падна, значи во втората рунда си ти прв, другарче Стефан, па Гена оди втора. Како? Ге. Па да, ќе одиме на друго инструменталче, може. Мислам дека има тамо 5-6 комада, беа сега ќе колку поминавме 3-4. Може да одбереш некоја друга. Ги. За да продолжиме со втората рунда во... Воспитна. Се разбира. Опа, ги. Другарче, ти си наред, значи... ќе ти дам знак... Кој што рефренчето оди, само момент. Може. Мислам дека може да почнеш. Ги, ги. Оранж грув, премногу си суф. Дали ме запра, не знам брат. Дали ти чу, дали си глув. Треба да те повторам. Извини сега брат, тоа морам да го зборам. Римите ги творам, зошто јас сум бибер. А ти си зборен, дека си љубоморен. За рап створен е бибер, човекот што е сега на лидер. И ако влегува втор, ти давам збор. Дека не можеш против мене и никогаш не си можел. Брат, си викаш сега, леле боже. Вртив ме паричка, а сега тука брат во маричка. Што ти имаш тесна маечка. Ацап, 1-3, 1-2. Суше бибер на ритамот влегува. Ха-ха-ха, ве нема нигде каш тишина. Зашто влегува бибер, дали тебе брат е скина? Вагина, во втората рунда. Од тебе тија расцветав. Твојата ебена дунда. Се шалам, немој брат ова да го сватиш. Зошто брат, дали ти ме пратиш? Ме мати, знаеш дека брат фати скрати. Зошто влегувам, наплакам со камати. Влезуваш, никот син, никотин. Цигара, јас сум татко ти, мојот син. Па за да помалку те боли, за помалку да те ебам. Земи си вазелин, почи до Дингрин, почи ти дадо. Да, влегувам тука со цела екипа како овци стадо. Зошто брат, во Скопје градот се прави филјанот, се прави чадот, а јас сум во рапот гадот. Зошто брат, ти си на прагот, моментално ти ќе паднеш, но дали ти ќе станеш, тоа ќе го видиш во другата рунда. Сега влегувам од тебе, направив една бунда. Тоа е тоа, другарче, значи тоа беше твоето време. Го чувме Стефан. Ие. Сега ќе ме чуеш и мене. Во втората рунда. Прв, мора, може да ја вратиме или има уште... Ја! Воспитна! Пошто 5 минути мислам трајам, а ќе влеземе од поново, се разбира. За да ја осетиме инструменталова, грми! Да, многу јака. Момци, спремни сте двајцата да гледам. Да. Гена, ти си наред, другарче. Ова е втората рунда. Нема трема више кој првата. Значи, да, се разбира. Се опуштате полека. Опуштаме. Може, влагај. Јоу, Стефан Попович, или да те наречам по
Gotović, ti si jeban biber i site ste skotovi. Komercijalni botovi, izlikuvaš, recitiraš stihovi koji ne se podgotveni. Svakjaš, ne si dostojen za ova, ova go prava mu ište odvo pjeleni da te rolam. Nema potreba za toa da zboram, odam na sumbo rap sranje vo nova kategorija si tvoram. Lujeto može da ljubomorat, vlegovam vo rapov i ne možat ništo da storat. Ne možat da zaprat, ne možat da gasat. Te vrakjam nazad od kaj što si se, od kaj što si došao nazad, basta. Te vrakjam kaj tvojata majka počnua da plače. Ti jebam kako šajka, te kovam kako šajka, kako jeban štrafci jer te bodam. Se ušte te kolam i se ušte si rolam, za da možem da se smiram, da možem da spijam. Insomnija me korne, možem da kuliram. Ha, probaš da me fatiš, no go razbudi lavot. Svakjaš vo Skopje grado, Turinč grufe glava, da. Ha. Imaš jedna šansa, vtora ne ti davam. Dobro, dobro. Treba še da kažem. Imaš ušte vreme, jutro ti odloči taka. Znači toa беше и Гено, го слушнавте и неговиот дел во втората рунда, рубриката еден против друг Battle. Ние ќе подготвиме друга инструментала за третата рунда. Гена, ти си сега значи пак прв во третата рунда. Да, како што одиме поред, па потоа е Стефан се разбира, значи може да се наточи во меѓувреме да се налие. Само момент. Воспитна. Инструменталка. Мене ми се допаѓа Ефен, да. Гена, другарче, идеме. Три за позор, браче, идеме и може. 1, 2, 3, 4. Дали го сваќаш битот? Дали го осеќаш битот? Дали го осеќаш грубот? Ништо друго не е битно, да. Сега морам да пукам батл, уште еднаш да го одбранам достојно. Рапот го јадеш стапот двократно. Рапот има две острици и се вика нож бато. Тебе те брца и другиот се брца. Во исто време летаат црева и не можат да ги сопрат, не може да ги соберат. На секаде ги има крвта наоколу во огромна брзина. Рими дилам како карти шпил, шпилам. Диригирам и не можат да ме смират. Инсталирам нова рима, затоа голема брзина имам. Не може да ме сопрат. Премногу ги има се обидали и премногу се гинат. Премногу го испуштиле тронот. Од ова немам рима. Влегувам назад да се вратам во нова трака, нова етапа. Многу пробале а ме запрат, но не може да ме сватат. Многу сакаат батл, но многу сакаат битка. Битката е многу ташачка и ти се шиткаш. Немам потреба тебе да те дисам. Имам причина тука респект да дилам. Имам причина и сите луѓе да ги имам. Имам огромен стил, огромна вештина, огромна остра ко катана. Сите прават тука да дигнат рака. Сите сакаат на лице место за кур да ми се фатат. Луѓето што дошле тука се уште ке патат. Луѓето нема да се смират. Луѓето се арогантни, не ме оставаат на мира. Сакам да сум сам, сакам да си рокам рап и некам ништо да изгубам, но таков е живот, да знаеш, не е фер. Ништо не е окей. Тоа е тоа, другарче. Тоа беше твојот дел, значи тоа беше третата рунда. Го слушнавте Гено, беше прв. Може да наточите си или напете се во меѓувреме. Ето така, брат. За па можда да со црвено си продолжиш, да не направиш тежок микс. Ни остана значи уште Стефан во третата рунда. Другарче, припреми се ти. Нека се наточи све како што треба, па да почнеме. Инаку сите слушатели, после мова ќе направиме некој јавување, тоест ќе вклучиме. Секој што сака да се консултира со нас во емисијава може да го направи тоа. Прво ќе не аднете на радио ДНС, тоа е нашиот Skype и може да искомуницираме, се разбира. А ќе ја вратиме отпоново или ќе се врати уствари? Ја! Воспитна! Тоа е третата рунда, да. Другарче, идеме три за позор, може. Еден, два. Слушни ме,
спушти се, кога влегувам бибер, опушти се како да си ебено медо. Знаеш дека брат, джабе отвараш црева, зашто ти ке бидеш, ја ке бидам мадам ти мојата Ева. Джабе пушиш трева кога не може тебе да те дигне. Слуша бибер, микрофонот ке го стигне, ке ти намигне, ке ти каже брат, ке се видиме. А у свари, ја идам во финале, во трофејот, се глеа брат со спрејот, на дзидот, на тагот, ти си направо, како што реков, ти си ебен потпад, ти си ебен снот, од три здраци, влегувам тука бибер, ми се смачи, не можеш ти мене да ми даваш втора шанса, влегувам тука, се знае кој е газда, зашто, пази, влегува бибер, слушай брат, ме гледаш ти во илузија, а сега конфузија се деси, слушай брат, те праќам лево десно коло леси, идеш трчаш, како кутре, брат, ја ке идам во финале утре, можам и денес, но знаеш дека брат, така иде редот, ќе го јадеш ти бедот, зашто го кржам лебот како Ice Cube, брат, те видов тебе на Pornhub, зашто правеше порнич со геј, слушай сега брат, странјево не е окей, fuck you and have a nice day, ти мафтам, но сега слушай, филјено ке го пафнам, после ова ке се опуштам, ке бидам среден, брат, земи си леген деген еден, зашто брат, јас сум премногу вреден, слушай брат, сега да видам кој е следен, усвари, је. Тоа беше тоа, значи заврши твоето време. Воспитна. Вие го слушнавте Стефан во третата рубрика. Во воспитна. Аге. Се разбира. Може да направиме по едно живели? По едно. Да живееме, пардон. Чекај, бе, тука многу си гласен. Многу сум гласен, премногу јасен. Повеќе од јасен, да. Значи, еј, сварно ме, чекај. Сори, чисто аге го пием, можеш да му натасиш чисто. Вие чувте третата рубрика. Ние да наздравиме. За многу години, заедно за Уго. Така, така. Опа, опа. Можете, значи, вие да се одлучите кое е вашето мислење, ќе си кажете и ќе си гласате. Тоа ќе го поставиме ние во воспитна, во групата, за да гласате до крајот на неделава негде отприлика и ќе објавиме кој е, значи, се дадо во финалето. Се разбира. Тука завршуваме со фристайл рубриките. Ги чувме двајцата Стефан и Гено. Да, идеме со рубриката Радиоактивни и слабо се слушам. Е, сега сум добар. Сега е тамански. Сега е тамански. И новите странски синглови. Па ќе се вратиме повторно со нашите гости или ќе се вратиме со Ice и македонските, така? Македонските номери, да. Ке видиме со што ќе се вратиме, ако се вратиме. Бидете во исчекување. Видеото го гасиме. Да, видеото го гасиме, но тоа не значи дека не треба да се префрлите сите на радио. Значи, мора на радио сите да бидете вклучени. После ова, баткови, Ајаса ќе ви пушти некои фри мисли. На радио да не прати. Само за сите слушатели празнично расположени во старата нова година. Инаку, мислам дека сме спремни. Оке. Одиме со странските номери. Ајде, ајде. Се враќаме потоа. Бидете во воспитна. Ја, воспитна. Воспитна. Y'all be cool, this is Radioactive. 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 Y'all be cool, this is Radioactive. Како што кажав, ова е рубриката за најнови странски синглови. Јас сум Магла, а вие се уште слушате емисијата за реална и мрсна рапоина. Но да, не должам многу. Одиме со сингловите што ги одбележуваат претходните две недели. Значи, да напоменам, траките се избрани од Джастин Бибер и Весна Змијанец. Се зезам, нормално е шала.
траките ги избирам јас и ако не ви се допаѓаат, ај сигурно е крив. Првата номера што ќе ја чуеме од Split Profits, англиска група која ни доаѓа од Southwest Bristol, составена од Upfront, Hi-Res, Ben Habits, Bill Nex, Parou, Everest P и така натаму и така натаму. Мислам дека се околу 7 торица што ја сочинуваат оваа група. Оваа трака, инаку сега што ќе ја чуете, е со Bill Nex и Parou. Траката се вика 33 Degrees, која е номера од типито With Masons, излезено на 12-инчен винил. Уживајте! Ја! Воспитна! 35 degree initiated. We keep the city blazing. We blazing shit. How's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shitty pavement. 35 degree initiated. We keep the city blazing. We blazing bitch. How's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shitty pavement. 35 degree blazing. Grandmaster we blazing. Stanking out the spot. Trying to avoid the B station. Stuck to the pipe like free. Base integrate seat laced in scuff blunts that man can puff once and spend a week dazing. Comes with peak hazing, burning like the wicker man. Not the type to sniff a gram, we'd rather bill a spliff and jam. Gripper can promote the hadges like I'm in the dam. We've been lighting rammers and dammers since we was in the pram. So you can find us with a zigging hand. And if the grist is damp, who leaves you regretting that you clipped the plan? Fuck sniffing tranks, we're billing tanks until our vision stands. We'll be sipping shots, we get our bubbles on the pippin' hash. Rinse your stash, combust that shit until we drift and crash. Drink weed and gash, fuck your life, I'm living quick and fast. Although we're freaking brass and living with the bottom feeders. Still copping healers off them dirty breast concoction breeders. We only shopping leaders, posse sklep main supporters. Splitting apes and quarters, wigging out like Ace Ventura. 35 degree initiated, we keep the city blazing. Weed mason shit, how's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shaky pavement. 35 degree initiated, we keep the city blazing. We masons, bitch. How's the grizzly tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers, stinking like a shitty pavement. 35 degrees, sitting in a skunk chambers, blunt blazers, known to light the blitzy like a touch paper. The Bristol Dodge don't need the Dutch vapor. We got enough flavor, everybody's growing, ask your mum's neighbor. We get it first, you get it much later. We got it cured in the cupboard, tip this packed up in the container. To clip that shit, it takes enough labor. That's why the Lodge connections come in handy, they don't mind enough favours. 35 degree mason of the herbal tree. Committed through the oath, we sewn it up like after surgery. You're moving serpentine, get murdered by your mercenaries. We paid up through the bursary, built up through moving purple leaf. So if your grades about to crop, best headless person Nico. We're locking the country, taking cuts from every person's weed. Illuminati like the chalice for the first of three ST. True initiates into the church of cheese. 35 degree initiated, we keep the city blazing. Weed mason shit, how's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shaky pavement. 35 degree initiated, we keep the city blazing. Weed masons bitch, how's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shitty pavement. We're slowly on right, we're holding a light. Whether you blaze up every day, you're only smoking the night. The whole brotherhood's illuminated, holy and bright. Ceremonial rituals catch a sticky nose in a pipe. The drill that you like to ignite with your homies or white. We lower the price with packages that's bloated and dry. So hold tight to all the farmers that be growing it right. Glowing at night, you're bound to catch the 5-0 in your sight. They stolen our rights, but trust me, that ain't stopping the fraternity. 33rd degree, I'm in the Grand Lodge burning weed. Green favours for your brothers, they'll return a piece. Herbal trees got us all enlightened on some learning steez. I'm unconcerned with these overpriced packages. Packing wrist strictly no backy when I'm rapping spliffs. Chill with the class A's, they'll leave you with a sack of piss. Chatting ish, stealing off your family for a gram to sniff. 35 degree initiated, we keep the city blazing. Weed mason shit, how's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers. Thinking like a shaky pavement. 35 degree initiated, we keep the city blazing. Weed masons bitch, how's the brizzy tasting? Like vanilla with an inner fragrance. Don't use no backy when we're filling papers, thinking like a shitty pavement. Yeah, воспитна. Then the job gets done. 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 Then the job.
slicker than most of y'all. There's no need for me to go brag and boast for y'all. And you can tell by the pics that I post on the wall. My shit is classic and I'm like a ghost to y'all. I'm haunting your dreams while you're flossing and things. I play the background, become a boss with these schemes. You do a lot of talking, your actions is minimal. The way I be killing tracks, it should be criminal. Ayo, they perpetrating the fraud though. Coming at me all hard though when you with your squad, yo. I just do what I gotta, you don't believe me though. Just listen for my music on a couple TV shows. A lot of cats I ain't never seen before. A bunch of actors, man, something I'd have seen before. Straight out of low cash, you cats ain't got no class. Frontin' on the art of MCing, you getting no pass. Then the job gets done. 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 Wanna rap nowadays, be tough guys, man, and carry straps nowadays. Smoke weed and sell crack nowadays. Get tattoos on their face and gun clap nowadays. Man, where they get these shenanigans from? Monkey see, monkey do, man, these mannequins dumb. I'm getting mines, homie, but all you getting yours. Everybody can't be Kobe, we need a Devin George. We need some Robert Ory's, a couple Rick Foxes. I rip tracks and leave you rappers in them pine boxes. Come on, dog, stop it, no money in your pocket. You little gangsters, all you like to do is go and talk shit. You don't own publishing, you ain't doing tours. You shit talkers, I flow colder than a woman scorned. Huh, I kill rappers for fun. And you know who they call and want the job to get done. Then the job gets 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 done. Then the job stops. Then the job gets done. Looks like another job for the Bruce Wayne of the game, the Batman of hardcore. Out of the phone booth, into the mic booth. I'm Superman with the pen, man, you know Mike's the truth. Killing suckers is a cinch, man. And you want the job done, who you call? The hitman. I'm like Luca Brasi, ain't no crew can stop me. You Bill Cartwright on the mic, man, you shooting sloppy. I'm the nightmare that's haunting Freddy's dreams. I slash a rapper in half, a Wolverine is thing. I'm Aquaman with the flow, I'm like the Hulk with the spit. A lot of rappers is trash, y'all blowing up on these bricks. So I guess I'm hating cause I don't like what you like. Ain't no debating, man, y'all ain't fucking with Mike. And yo, I kill rappers for fun. And you know who they called and want the job to get done. One. Then the job gets done. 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 Then the job stops. Then the job gets done. Все още сте във Воспитна, емисия за реална и мръсна рапойна. Го слушавте Майкъл Майерс, кой ни дойде от LA. Со 12-та трака на албумот, мислам дека се викаш Iron Mike, Then the Job Gets Done. Кой би рекол дека овој артист ни дойде за Западниот брег? Мислам, дали има некој? Има некој што ќе ви го каже тоа? Али не. За продукцијава на тракава и за скрачовиве се погрижи DJ Devastate, но јас ја пуштам оваа трака бидејќи пред некое време доживеа свој видеозапис. Наредно што ќе чуете после мова се Audio Majors, поточно следната трака е продуцирана од Тукарон, а како емсиња се појавуваат Mayday и Pure Bandana. New Jersey се во куќата. Ги слушате со траката East Coast Bobe. Воспитна. Yeah, I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast shit, and we riding at that motherfucking East Coast, bitch. Yeah, this that East Coast shit. I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast whip, and I'm riding at that motherfucking East Coast, bitch. Jones. Yeah, on my East Coast shit. Yeah. I gotta wake up a little bit. Yo.
I hit the booth, light my weed up, steam the green, giving me visions of Aretha. Yo, the beat chose to sing. The queen was the first image. Pink divine pictures touch the heavens when I puff the spinach. Yeah, I'm on my East Coast shit, and I'm mobbing with my East Coast clique. Bad chick on my side, hella thick. Yeah, says she like a city nigga, told her fucking with me. Modest with city kitchen, rude boy ganja piffa, BDI city slicker, major nigga getting richer. Low key dodging pictures. She say I'm rude. Yeah, she hasn't got a clue. What's given is expected. How a Jersey nigga do? That's real. How you feel? My say for the next nigga. Yeah. And Jersey's a hustle, so I'm all about the checks, nigga. Place your bets. Yeah. We beat you to the pinnacle. You lagging in the back. We lead the pack. That's what winners do. So raise your glass, make a toast to my city. South in the spot. I got my Jersey niggas with me. Yeah, let's I'm go. I'm an East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast. Audio majors, what's up? I'm from the East Coast, better known Beast Coast. The heat close, middle fingers up as we float through traffic, my bad miss. Yeah, rolling with a real nigga. I don't wanna deal, so this is me showing skills, nigga. On my jerk, shit certified. Been through the dirt, so with my words, I don't gotta lie. Loyal, so I gotta ride. Any beat, homicide. Living to my last, cause I know we all gotta die. No surprise, take a look in my eyes. I fear none, I'm just trying to survive. Come fuck with the real, no deal. But I major like I fucking name. Do it for a better life, never thought of chasing fame. All the shit I overcame, glad that I'm still here. OG, dead and gone, still a nigga shed tears. Spark my L and let my mind go. I'm from Jersey, my nigga, I define flow. What's up? Yeah, Воспитно. Yeah, I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast shit, and we riding at that motherfucking East Coast, bitch. Yeah, it's that East Coast shit. I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast blip, and I'm riding at that motherfucking East Coast, bitch. Me on my East Coast shit. I'm not even gonna say no. Niggas know what it is and they know who I be. My flow so cold and my heart is concrete. I belong in these streets. I belong on the beach, million in arms reach. This is the kind of speech to beat you like Gandhi. My hot mind, I'm hot mind, scorching, in need of endorsements. Bitch, I want it all, you can settle for a portion. I'll pass on the fame, just pass me my fortune. Celebrate until I'm hugging porcelain. I was serving corpses, now a nigga corporate. Cooked by the forklift, Van Gogh portraits. Pink got green from Portland. Got a nigga M.I.A., no dolphin. Bitch, I'm from that East Coast, hip-hop's origin. Fuck is y'all snoring? Niggas hold that torch in, hold it high. I got a golden eye, pour the grind. We the shit like a port of shine. Plugs build a quarter mile, flow divine, you know, cause I'm. Huh? Yeah, I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast shit, and we riding at that motherfucking East Coast, bitch. Yeah, it's that East Coast shit. I'm a East Coast nigga on my East Coast shit. I got my East Coast blip, and I'm riding at that motherfucking East Coast, bitch. Me on my East Coast shit. Yeah, Воспитно. I want to take this time to welcome y'all all to a historic moment. We in here, Grap Lover, Rob O, Ed O.G., Confidence on the track. We about to talk about a living legend, none other than my brother, Pete Rock. Yo, Pete, this one's for you, baby. Love you. Let's get it.
Listen, right now I'm gonna take this time and spit a rhyme involving a true producer, greatest of all time. When I think sheer artistry comes to mind, and the sonics he creates are borderline divine. Inspired by few, yet inspired so many. Marley handed the crown down, knowing he was ready. Influences included my father and James Brown. Feel the pause button tapes, the sounds world renowned. Recognize these clowns again can't come close to the genius of Pete Rock. The beats don't stop, shitting on your weak beats that you spent weeks on. I bear witness, 15 minutes, he's gone. Still a king with the heat who don't rock for the fame. Still got a relevant name up in the rap game. Y'all new dudes need to choose to bow down and pay homage to that BR sound. Respect, dude. Drop those Charger SP, SP. Strong beats like they pull-ups. It wasn't cold out when all sold out, rolled out. Kev, Ed, and Marley had no doubt. What they uncovered is Mecca and the Soul Brother. Pete got beats like no other. He was raised by music lovers. Heard the likes of the Stevie Wonders. Fast forward, Electra was the funders of the Chocolate Boy Wonder. T-R-O-Y destroyed the whole summer. From the basement to every A&R wanting a placement. Ayo, there'll be no replacements. He became a good friend to me when we was recording my own worst enemy. He raps, make beats, and still spinning. The best that ever did it, that's my opinion, is Pete Rock. Drop those Charger SP, SP. T-E-R-O-C-K, usually the reason for a very nice day. Me and Graf found the roadmap to success. Straight up Columbus Hill, make the left to the basement. Records stacked in abundance. Keyboards, mic stands, SP-1200. The PR, Chocolate Boy Wonder, the creator. Funky beat maker, Pete Rock, cross the fader, hook the beat up. Converted into hip-hop form. I write my rhymes in graffiti and bring in the horns. Like the Tom Scott joints you use. Got me reminiscing about Dwight Myers and Troy Dixon. I and I, D-Dar and Corey Penn. The YGs, Heavy D and the boys, that's where it begins. In the flesh once again, went from boys to men. Representing Golden Era to the end. And I'm out, I'm out, I'm out, I'm out, I'm out. Confidence on the beat. Peace to Ed OG. Money earning Mount Vernon. Ill adrenaline. Grap lover, grap lover. Come on, yeah, peace. When we were actually discovered in our talents, we were having, we were having fun. We didn't think of it as a priority or nothing. We was just like, wow, we on to something. Let's just keep, let's just have fun. And, yeah. And it turned out to be that. And, you know, before that, it was nothing but basement demos that were tweaked and turned into that. Тоа беа бостонските уличари G-Dot and Born со траката Living Legend. Кога зборам за уличари, не зборам за луѓе кои се клошарат како некои овдешни скопски джомби, во наводници се разбира. Ова е трака, како што можевте да чуете, е посветена на 43 годишниот продуцента Бога ми MC Pete Rock, кој инаку се разбира ни доаѓа од Бронкс. Се надевам дека го знаете овој податок. Ако не, сигурно сте копилјаци мали или веќе ќе треба да го смените радиото, зашто сигурно не е за вас. Како продуцент на оваа трака се јавува Confidence, кој во овој бизнес е уште од 90-тите години. Инаку, за тие што не знаат, тој е продуцент на една од моите најомилени фаци, негде езотерик. И то, това е това. Идеме со... За малку ќе заборавев. За малку. Во тракава гостува и бостонскиот ветеран Edel G, како и Греб Лува и Роб Оу. Инаку, за тие што не знаат, Греб е брат на Pete Rock. Па ќе кажам ко за крај. Pete Rock е еден од најдобрите и најистакнатите продуценти, кој според мене дури е подобар од DJ Primo, значи зборам за DJ Primo стил, не зборам за некои свирени траки и така натаму и така натаму. Но кога сме до DJ Primo, да се надоврзам дека и од него имаме нешто ново, односно
од чупето кое ни доаѓа од Квинс, познато како Dynasty, сум ја пуштал на повеќе наврати во емисијава. Така да, во оваа трака DJ Primo се јавува како продуцент и како DJ. Квинс е малото од каде што ни доаѓа, како што напоменав, а сигурно знаете дека од таму ни доаѓаат и многу познати хип-хоп фаци, како например Run DMC. Тука е Нас. Тука се Mob Deep. Тука се Onyx. Кога сме веќе до Onyx, морам да напоменам дека Fred Rostar веќе стана досаден со добри траки. Значи имаше неколку видео записи. Ќе збориме за Fred Rostar понатака, да не должам многу, тука ќе застанам. Најпрво ќе ја чуеме Destiny featuring DJ Primo, Street Music, од незиниот четврт албум A Star in a Life's Clothing, кој треба наскоро да излезе. Уживајте. It stay right there. This is street music, so it stays right here. No high rock, I'm hip hop. AKA your girl D.Y. Freak rapper, stand down and stay right there. This is street music. I touch it and it's blessed. In walks the girl with her hair all woolly. Flow on, swole the unexpected bully. I am not what you thought. Body suckers for sport. It's slaughtered the ones I caught. Recorded and then report, yeah. I'm a star, but I rock my day-to-day, yeah. Just so you don't fear me when you see me trying to play fair. My abilities are my greatest advantage. On my worst days, delivery is very hard to manage. At your best, you don't even come close. Who are you? I don't even got the energy to argue. I'm tired of hearing whack bars like those. Please know, you're dealing with a star and life's closed. So I don't rock for free, so stop it. Pull out your wallet, this is not a non-profit. Started out at Jackie Robinson Elementary. Now I'm rocking with legends, this is real black history. Free. No high rock, I'm hip-hop, AKA your girl D.Y. Freak rapper, stand down and stay right there. This is street music, so it stays right here. No high rock, I'm hip-hop, AKA hip-hop, your girl D.Y. Freak rapper, stand down. Listen. And stay right there. This is street music. I touch it and it's blessed. It can take up to a minute till you get it, before you realize that I'm really here to win it. They say I smile a lot for a minute. You're an afterthought, I'm the premise. I'm real, you're an image. This is only the beginning and I'm connecting with legends. Truth is, I'd rather be a genuine peasant than to be a rich fraud. So I spit and rip bars. Primo told me I'm a spit queen, spit hard. Get used to it, cause we only plan to keep pushing forward, you know I understand you. They say I can't rip it like a man do. Can't handle what I'm about to hand you. We are on the next level, living out our dreams. Based in reality, you busy trying to scheme. Don't know if I'ma make it, but you want me on your team. Cause you notice how I turn all of my haters in the beat. No high rock, I'm hip hop, hip hop. AKA your girl D.Y. Freak rapper, stand down and stay right there. This is street music, so it stays right here. No high rock, I'm hip hop, AKA your girl D.Y. Freak rapper, stand down and stay right there. This is street music. I touch it and it's blessed. God. Yeah, what's people? Polo Wars. Know what I'm saying? You know about that shit. Take it back to that man on the horse. Hey. Everybody run around all these clothes from Italy and Paris and France and all that. Come on, man. It's that real New York shit. Late night battles on them hallway steps. Southside Queens, I'ma always rep. Half the rap game went all the way left. Respect the mic skills, what I always stress. Got that project hallway flow. All they know, getting fresh, spinning up all they dough.
We was just shopping, for all they know we was running out of Macy's with all they low. See the popo, we jet like Broadway Joe. Then it's back to them project hallways, yo, where they talk about polo all day, yo. Teddy bears and ski mans is all they know. Doing pull-ups in the park, trying to get their arms strong like BJ. Fucking with them bitches out in BK. Niggas even started rocking DK. Get off the DICK. We was trading low before eBay. He and Jay spilling all my beef in Bronx. Niggas freestyling at the reefer spot. Nigga not knowing if it's beef or not. With the Tommy jeans with the polo fleece on top. And Ralph the one black kids the way they get. White kids trying to figure how they wear their hair. Y'all niggas fresh to death every day they hear. Cause Lower Hill figures every day they wear. I swear, cross my heart to the horse on my chest. Obsessed with cookies in a polo crest. Like the nigga Nas said, nothing less than guess. Big American flags on a damn goose vest. It's polo sport, USA. Georgetown dunks, yeah, the blue and gray. Queens roller rink, USA. Where shit pop off like two SKs. Up in USA, all the boroughs had low on. Brooklyn, Queens, and so on and so on. Raised in a city where anything can go wrong. You could get shot for your ski man coat on. Low wars, low wars. Low wars, low wars. Low wars, low wars. You could get shot for your ski man coat on. Low wars, low wars. Low wars, low wars, low wars, low wars. You can get shot for your ski man coat on. Low wars. Вие се уште слушате најнови, да, најнови синглови. Ова не е Golden Age, и ако си помисливте на малку дека е. Како што напоменав, предходно, нели, Фред Ростар е во мод на хиперпродукција, односно творештво. За продукцијата е задолжен AD. Траките се парче, нели, бевте сведоци на некои видеозаписи што постував ке мене на канал. Еден од нив е Everyday Hell. Кога сме до спотовите, сакам да ви кажам дека сите траки кои имаат видеозапис и за кои зборуваме дека имаат видеозапис во емисијата Воспитна, ќе бидат пастирани на каналот на Воспитна на Facebook. Но да се вратиме на тракава, нели? Тракава што ја слушавте е Polo Wars. Таа е избрав од многуте траки, иако ова е многу кратка трака. Мене ми е фейворит. Од албумот Made in the Streets. Значи, насловот е парче. Ја! Воспитна. Следно што ќе чуете се моите омилени Дистронки Макапела. Ви пуштав тракици од нив во предходните емисии. Дерик, иначе Дистронк, ни доаѓа од LA и позади него има две групи. Првата багра му се вика The Last Kind, а втората мислам дека беше Third Rail, од каде што ни доаѓа и Аурофет, кој е исто член на Third Rail и гостува во оваа трака, нели? Има неколку албуми позади него, соработувал со Притспо од позначајните. Почнал, ако не се лажам, од 85-та да се бафта со рап, како уличен фристайлер. На оваа трака, како продуцент, се јавува Макапела. Ова е добра и се надевам долготрајна прекоокеанска врска, бидејќи Макапела ни доаѓа од Перт, Англија. Страшна трака, со страшен текст, како и секогаш. И солиден видеозапис. Уживајте! Воспитна! Stories old, code written on walls of stone. Ancient man out the sand had a plan of his own. Role models, the names were written on scrolls. Innocence lost, the future shaken on bones. The Eve gene, the mother of all we've seen. Yet we separate ourselves with religion, living dreams. The man's the most cunning and vicious of the animals. Sacrifice their own children, living like a cannibal. Resistance of a counterfeit transition. My mission statement, a vision seeing the world through a prism. Kaleidoscope of coaches, monster vultures. Positive vibes, third eye, wildlife focus. Man's content of living life through past myths. The fact is we all come from African descent. You're my brother and you're my sister. All connected life force through the earth's transistor. The roots ingrained in the soul, we connected. The sun, earth, moon and stars, we connected. No matter which came before, we connected. We're all here connected to us all here connected. The roots ingrained in us all, we connected. The sun, earth, moon and stars, we connected. No matter which came before, we connected. We're all here connected to us all here connected.
peace. Here come the rhythm, intellect spit. Megabits of next shit, shoot direct hit. Reach out to Link, 6 degrees of deception. Can't disguise evidence, the truth we selected. And proof we collected along the timeline. Anunnaki, the carbon copy, it's all divine. Unlock the chakra, the channel tone is projected. Born to the shiner like fire protected. Born from the blackness, immaculate conception. Feminine and masculine inception. Events that have been recorded onto papyrus, encoded in genetics. And the story stays with you, even if you forget the shit. Repeating doom and everybody is affected. Overcrowded place, your space not respected. The power that we chase teach us all to expect the unexpected. So open your eyes and see the hectic. The roots ingrained in us all, we connected. The sun, earth, moon, and stars, we connected. No matter which came before, we connected. We're all here connected to us all here connected. The roots ingrained in us all, we connected. The sun, earth, moon, and stars, we connected. No matter which came before, we connected. We're all here connected to what's all here connected. I won't stand to be a sidekick or counterpart, cause even though we're all connected, the real blessings of the heart. Individual ideas gives a generation hope, not following blindly to the lessons of a pope or crescent moon or a six-pointed star. Wasted thoughts on an afterlife when this is where we are. Status shouldn't be based on a tax bracket. Can't take it with you or keep your soul from being damaged. Greed and self-pity got you feeling shitty, thinking you deserve more woman than next man's kitty. Coveting will drive the brain insane. Enough will never be enough and everybody else to blame. Each one teach one, cause I'ma teach mine. Sons and daughters of the earth, we're all worth the time. Make the most out of this, cause this is guaranteed. Stay close to the gift, take time to listen to your seed. It's always giving up, fine rhymes crushed, had to spit them in the dust. Puppets split it in the flush, lips get fitted with a crutch and burn that bitch. We acidic with the touch. Get your face so mushed, you soft as fuck. And grow some baseball nuts, cause you lost your luck. Off the cuff, I'm the type to call your bluff. And see you in court, just don't get your lawyer snuffed. It's so tough, rock lines spit them like a migraine. Beat them from the jump, so I had to hit them sideways. I blaze like high grades on Fridays. That super dank, have a trooper bank on my Uber stay. 20 MC, please, please, I never heard this song. We bout to one time. It's the rise of the summer passion. I'm relaxing, sun attracts him like runways to fashion. My jungle wax numb your accent, but cut you like lumberjack. Bin track, grinding through past blunts like they underclass. When it come to biddies, I always grab the one with the ass. I'm taking to my leg, it's like a play of Dungeons and Dragons. Couple of air models, Americanos, chilling with my feet up. From the G-Dub to Verzano. Yeah, I know, pair of gonzos off the wall like Banksy. Flinging the skill, king of the hill like Hank B. New York Yankee, more game than an Xbox. Fresh guest watch, stretching more time than rest stops. With the pen, I'm itching a wreck shot. Demolition competition gets mopped like milk drop in the kitchen. Back when play connect dots with set spots. Step your best knot, DXA and get rocked. This 20 MC, please, please, I never heard this song. We battle one time. I'm telling you, straight, they don't know. Bring your damage to your publication, didn't know. Ги слушавте нюйоркските DXA. Тоа е тим составен од
MC-nje i producenti, neko od njih se D-Face, Ice Rock, Manhattan Clams, Art Himself i taka natamo. Na ovoj pat, produkcijata padna na berlinskiot producent Klaus Leer, a.k.a. Captain Crook. Траката се вика Райстап, типичен бумбап кој ќе се најде на нивното EP. Се надевам дека ви се допадна мојот избор во рубриката Најнови рап нумери и дека научивте нешто ново, нели? Да напоменам само, многу се двоумев кои нумери да ви ги пуштам, бидејќи изборот беше сега поголем од вообичаено. Имаше траки од типот на продуцентот Diamond D, DJ Qbert, Black Poet, тука беше Папуз, True Master и така натаму и така натаму. Но изборот беше тој и падна, нели? Нашите гости што туку пристигна и предпоставувате која рубрика е на ред. Но само да ви кажам, ако ја сакате рап музиката, немојте да бидете готовани. Пратете ја, барајте за вашиот омилен артист, нумери, биографии, интервјуа. Сем што ќе разберете нешто ново околу него и стилот и како живел и така натаму и така натаму, ќе допрете и до сршта душата на она што го слушаме и твориме. И некогаш ќе бидеме изреволтирани и нема да сакаме да чуеме нешто, бидејќи делот они емсинија што ни се фейворити, што ги сакаме и ги цениме, го прават тоа поради пари, од разонода, а некои дури искомплексирани гадови сакаат да бидат центар на вниманието. Но сето тоа не учи, кали, односно гради, бидејќи на сите вистински рап глави, музиката им представува пред се љубов, нели? Мене барем ми представува љубов. А ако ме прашате што е вистинско MC, што многу MC-ња љубат тоа да го кажат во своите текстови, одговорот е следен. Пред се е човек. Но за да биде комплетен MC, треба да има стил, да, лирика, флоу, да биде различен од другите, па и да биде личен ако сакате и тоа да го рачунаме. Но тие што слушаат ваков вид на музика, знаат дека нашава музика се базира на порака. А пораката треба да е вистина, вистина и само вистина. А колку има вистина во ова сето што ние го правиме и го збориме, тоа останува на вас. Ние продолжуваме понатака со следната рубрика. Се слушаме за кратко. In the house tonight. Tell me who's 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 in the house tonight. И се разбира повторно се враќаме во емисијата. Дали знаете кој е вечерва со нас гостин, тоест гости? Вечерва со нас е Жика и Хајд. Како сте момци, како се чувствувате? Супер, супер. Така и треба. Не слушавте претходно, знам, рубриките во фристайлот, дали ги пратевте пред да дојдете? Да, да, да. Така и Жика момце, онака, видиме што се случува. Добро така беше, добро. Да, да, да. Прилично добро, супер, супер. Добро, момци, вие како си поминавте за празници, бе? Па... лабаво. Да, со друштво, онака, со лабаво. Близки луѓе, супер. Така, обичам. Така. Буквално како што би се прошел некој одмор, со, односно зимски одмор, како овие празници што се. Со најблиските, екипата, и така на тому, и така на тому. Добро, другарче. Значи, со нас е Жика и Хајд вечерва во куќата, директива во воспитна емисија. Меѓутоа, ние ќе пуштиме 2-3 песни од македонските, значи што ни ги пративте на нашиот мејл, radio.maimonche.dnsekipa.com. Потоа ќе дискутираме со гостите, се разбира, значи бидете со нас. Првата песна што ќе ја пуштиме од македонските нумери, песната е снимена пред месец дена, артисти се Alien. Одиме со таа песна, викаш прво? Е, па добро, може и така. Значи, ќе одиме прво со Dead Squad. Одиме со песната Микрофон. Како беше ја? Микрофон? Бит. Микрофон, бит. Микрофон и бит и стик. Да.
Тоа е песната од Dead Squad. Уживајте, потоа одиме со уште две номери и се враќаме директива со гостите. Посејано е се, но не расте ништо ново. Одговорот се крие можда во Смогов Бретонов, а дворов препон со земиште плодно. Крив е робот во ментален скоп се крие, чека прав момент да излезе. Дигнав ме дзид, па како темнина да исчезне. Отвори срце за зборот во домот твој да пристигне. Зашто ме мразиш и фукаш, ако и јас сум тука, ти ли ме црндро по фуќа? Што го каша го слушав, така влегов кај тебе во куќа. Сега ја ширам таа болка твоја незрима во врутја. Ја немам растурен допта, па детство тачно притча. Имам лирика со очи меѓу редови што чита. Стана пајашина од висење на корне. Кој све поре во стане става чоколадо во корнети. Како ги добивте тие рап дипломи? Плачете, но знам само сте сечене кромит. Системот ве доби. Те сјебале со ганда, имаш огнено крштевање. Ако сме подземје, не значи не погребале. Не мешам пари и љубов, можда сум глуп како рагетме. Но тогаш кој рап е паметен? Како тоа имам него? Ако гледам по небо, порај ти помош од него, за да го спаси светот. Дај ми микрофон, ова е исповед на обичан човек. Јас сум личив херој и сечи поет. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Не се посветам на освета, за да се осветам со посвета на гниди во види којм следи желба постена. Карактери, коактери, газа сума да глумат. Одна бонидна шиле бонеско чума створења. Карактери создам подобри која кења. Мова не коктел и пења, ова е странјето што не се менја. Станувам атеи со верба во себе и во овој лист. Реалиста канати со образ чист. Прован е секој порок ложен, живото станува сложен. Со странје обкружен во мањак, но никада никој должен. Остан спомен безсмртен на овој домен од подземје. Во борба со ова поднебје со микрофонот кој оружје. Стигнав да дигнам, секој што е страден, а не е страден. Уметник зарав штетник кој го јаде и пак е кладен. Лабери се репери за рапери, ајде на рапор. Се у пропаст како у државата, така и у рапот. Сите гом на промовирани у ТВ дневник. Не се помош за бедник, додека султан и уредник. Не вракеат во робство назад, су турски серии. Мозок пери, пак живе во мизерии. Да прашаме сега наш ред ли, сега уред ли е? Пука притисок и бетие и преку куртие. Власта не е во власта, маскирана во влада е. Моја владе, уке владе, овој плуване народ дане. Можда сега джабе, народ слабе е без тон. Доследниот дом сам со овој микрофон. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Пенкало лист, да симнам товар нервоза. Да кажам се што ми лежи, да плукнам се што ми пречи. Уште сум лист, уште една доза од хип-хоп. Љубов што стално ме лечи, секогаш лечит на мајкот. Однос кристално чист, току што даваш и добиваш. Нема игра прљава, секој бит и стих длабоко во срце продира. И знаеш тука е за тебе без разлика каков ден е денес. Суташ на порака побрза од седе. Војна во војна во самостојна борба. По не знам кој пат револуција со секоја творба. Појако за водбрана на наша кауза без пауза. Рима одбрана да зауз до Мики Маус. Рап напрете се во опасност. Зашто немаат соглас, нема спасно. Бар со свој став јасно и гласно. Никогаш со дигнат нос, секогаш со искреност. Поза, посрап и поза, со завошал да не писне раз. Микрофонов исповед, цел живот анти-джет сет. Анти овој клет, свет без мир и ред. Од антисистем до живот на сторија. Микрофони уши од дворија. Двајца обоја, слика со алегорија. Со мајко тука ме ме брани, штит кој вечно не брани. Но за сега ти стани на пункт, екипа те кани. А пуштен без друшве да слушнеш глас. Не прави јас, микрофонот чи не спои со вас. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, ме фиделик, рап не бизнес. Микрофон и бит, исти стих. Мисли чисти, на бац со вас, исти исти. Ја, воспитна. Постава
je zaštećaj teže. Ulica je škola jer tu nema preko veze. Kupovi se recimo na prve bezveze. Njena ljubav curi čuješ kroz moje presve. Moja pseta su uvijek oko tebe. Kud te nisu muti kad izgubiš sebe. Upora se čula kada čakaš sebe. Nekaj si se ljubav i da zađeš mene. Nisam sam, da čak i da jesam. Vodeće me vesa, mnogo sam vesa. Ulazim na jedan i lazem treba. Bacamo bombu i sve u nebesa. Bio sam sa vratom u hiljadu čudesa. Ulica me služi, kosti u nebesa. Nemoj da misliš da ne znam. Jedan priča se vrti za leđa. Ja sam sve u okupima. Video sam lance da pokira me brane. Da ne pričam o šokovima. Ko se preživio da me mater. Nisam mogao da biram. Više puta ovaj život nema smisla. Al sam naučio da igram. A igra nema pravila. Papir i maskila. Kurva i jedna plastika. Ne, ne, to nije fantastika. Ne znaju odakle sam. Al znaju svi zbog čega sam došao. Nevolju pronašao sam. Al dobro sam prošao. Dobro sam prošao. Pisti, vemo tamburisti, beseri si viski, sale sve tande, nema niko ramen. Frla sa kamen, si ska sen, krv pa ga vranje, teško je sranje. Ljetne su mermer, takura na čere, pod koća sta preseći potac zvere. Pogodi ko je za toba, vočite ogan, plaki i mora oko celina kora. Jadar to meko, so mene si rekao, kje vidiš do kraja početok. Silueta te izdava, maska ne priznava, podloga krizava, mrako te bode. Sve što je prasno dole, si misliš je koji znaješ što je te čeka, to stri zavi za hejt. Ušte je play, nema back, ok, branka back, you group effect. Legos, kaj kvacir, karte, crtam, dar, mar, šahmat. Iluminati, otvora vrate, kandidati je pati. Rap diktatura, drugare juda, pa si tu kurac. Kasam na majka, nekoj se čuda, povijek za borba luda. Kako vod reti otrašan, zar mi Louis Jackson, Albert Pike. Si osvun, čuk si glup si, aj sa fotosku. Vuk si, vuk si me vuku za džorku. Tu si lučiš, prigo si toku. Repri su isti kod repu u koru. Stevamo kranjen se prevrću u grobu. Krici se vodu, a doći po vodu. Čka u pozoru, daj ko će slobodu. Prošao sam tiket, nema paketa. Poku raketa i odči kujem. To stane do šteka, umirem pomod gumice. Brži dobra sa ulice, skin profi u pice. Kad sve što imaš te kažeš u lice. Priđi mi bliže. Ja sam imun na krize ti plodu. Ne podih biće ti neživo biće. Kod nas goste ne čeka biće. Grabim mi krize. Jer neću celog života da jedem pariser. Treba ti frizer i teaser za spot. Lepa mi iskreno nisam sa to. A pare ti kažu da ne budeš prost. Uspi radi bre vreme je vas pravi dilove. Ubri se hod. Zakupi pirete oječe bro. Kad lupu te dole ti poječe don. Slomim ti fugogovanu lov. Ispored tvoj reci kalj ili lov. Tron ili grobac i karte na sto. Sipe ma bruda i jesti moj brat. Širimo buta kroz konji pat. Вие слушавте песната од Alien и Real од Вранје Србија и Естим од Гевгелија. Инаку темата е инспирирана од Тројниот пакт во Втора светска војна во споредба со денешниот начин на живот и борба меѓу кандидатите на рап сцената. Значи песната се вика Тројниот пакт, таа ја чувме. Наредна песна во македонските што следува е од Дудо, новата песна која се вика Не. Значи, уживајте, одиме со наредната трака од Дудо, Не. Всичко ментари за срања ништожни мали. Рапер во стих што се фали, но ништо слично не прави. Глуми гангстер, но ништо не пали. Пиштоли вади, при што ми прави да навирам удари ко кличко винали. Рапер фектен, со МС еминентен, ело фентен. Ти не компетентен, ефтен, интелигентен, декадентен. Бајам директен, бидам комектен, со текстори ефектен. Ти не коректен, се криеш ко жена за туда и лептен. Екстрема сумо, сите повисок. Најди ми прв извод, изедначи со нула и види води со. Што им глас слушнал, заби се не секој што наслушнал. Не ме напушнал, ко папуча, заљубен во кос такуша. Фали фајт во рап, што збориш тоа, прај го бар. Дош мај го па, дај го да му влезе рапер најдобар. А кој? Туго! Ако речеш некој друг, мавам джеб кроз кук. Чекаш друг удар или ке бегаш лут. Мрази ме, кажи ми кој те ебе. На вистина јас не сакам фанови како тебе. Мрази ме, кажи да, не. Не ја мрдај главата и не ги гревај рацете. Мрази ме, кажи ми кој те ебе. На вистина јас не сакам фанови како тебе. Мрази ме, кажи
и не ги криве рацете. Храбър като Фриман Гордон, против всекой бонтрон. Не си достоен за бонтон и за повеке от смолдон. Кек го платиш дълго, отмавам яко како тонкво. И си разнесен по фортон, при ефект на контон. Велът не бегай от луд, бегай от пиян дете. Беше безгрижен, но сега пази се. Сум двете и се будам до девойка. Нави думи сме зумена. Не знам коя е, како се вика, никако умрела. Пак ли психопатска трака прави овој бе? Леги твоите, добре дойден, друга ти направите бой бе. Си педер ко Керисон, Ферис Борсо, Машко Делисон. И седи со вегени, стои болести во пенисон. И ке спиеш ти, те изместит ко GSP. Било кај ко со PSP. Бумбрат, джави грубрат, виско квалитетен бумба. Пијал бумбрат, во мој умбрат, јас посакувам да умрат, мрази ме. Кажи ми кој те ебе. На вистина јас не сакам фанови како тебе. Мрази ме, кажи да, не. Кажи ми кој те ебе. На вистина јас не сакам фанови како тебе. Мрази ме, кажи да, не. Не ја мрдај главата и не ги гребај рацете. И се враќаме повторно со нашите гости, со Жика и Хајд. Момци, може да ни кажете прво пред да почнеме како си, како вие уствари за празниците поминавте со Филјанот? Ме интересира мене. Со Филјанот? Да. Дали раководите со Филјан воопшто или не раководите? За празниците не, ама имаше така моменти се. Така, од време на време? Конкретно, ја конкретно не раководам. Така? А, не. Добро. Мислам, раперски работи се тоа. Раперски, однака? Да. Дискретно прашање. Сакам да те прашам, Жика, ќе почнем од тебе. Да ни кажеш вака како почнавте за почетоците, со кој како си снимал, и за, со Хајд ке кажеш заедно, и за Башка со кој друг си снимал, и со оло траки што имаш, и што ти е во план да правиш. И ке кажеш што имаш у фрижидер. Денес и по дома дали сте добро. Па, вака... Јас започнав, не започнав соло, започнав со уште двајца другари, Кари и Диме. Поздрав до нив и поздрав, еве, само да го искористам моментот, поздрав до цела екипа што ме слушна, слуша. Моментално се надевам дека ме слушаат. Почнавме со нив двајца како група Западна школа. Така. Се основавме 2011 јануари. Баш си дете од исто мало, мислам? Да, да, да. Добро. Од исто, од Ѓорче. Така. Ѓорче 1. И се решивме да напишавме некоја текстче и си реков, мај, знаеш ка, ајде пробаме да снимаме, да видиме што можеме. Снимавме првата трака од СПК продукција, кај Каска. Така. Се викаше Народот одлучува, беше продукцијата на СРБ Клан. Тогаш постоеше, сега мислам дека веќе не постојат. Така. И... потоа, однака се собиравме едно друго, банци, дружби, текшчиња ваму таму, па искочи друга трака, па и трета, и на крај се решивме малку боље, однака у попозната продукција да снимаме, и ја снимивме траката Падови кај Марко СВП на Задаголот. За неја и снимивме спот. Како чи, Западна школа? Како Западна школа, значи, да. Колку време бевте како Западна школа? Па... види, формално не постоиме. Значи, едноставно као да сме на стендбај моментално. Пошто прв се откажа Каре, знаеш, нема веќе, не е тоа тоа. Потоа и Диме, едноставно као да се распандавме. А не формално постоиме на некој начин. Се уште ние страната на Facebook тука активна, али траки нема. Така да као да сме на стендбај, али снимивме, викам, спот за траката Падови, искочи тој во февруари 2012. И ја у меѓу време снимав, снимав една соло трака кај Даре Дата, да, Даре Длабока трага, да. Кога си сам, ја имам спремен, ја имаме спремена трака да ќе ја пуштиме подоцна, така, да. И имав некои планови за пуштање на EP албумче. Така, само секунда, извини. Да. Колку песни снимивте како Западна школа? Како Западна школа? Мислам дека 4 имаме. Не, 6, пардон, 6. Да.
Потоа уште една снимавме во, во Задаголот. Така, мислам си да се извадени на YouTube, ги има или? Да, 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 ги има. Каналот се вика Западна школа. Така. И сите, сите траки ги има. Мислам дека се всушност пет заедно со моето соло што е на тој канал, 6. Така. И тоа се тие траки од Западна школа и потоа прекинавме на некој начин. Првиот проект на, мислам, на која возраст, кога го сними првиот проект? Соло? Да, за соло збор. Па сега 2013 беше. Така. Април, тоа е кога си сам, тоа е траката. Да, што ја спомнав кај да. Да, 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 тоа е. Така. А, извини, лажам. Не се сетив 2011. Не, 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 2011, 2011. Прва соло трака Мрачен чекор сега се сетив. Така. Ја снимав во Гого продукција. Што сакаш да се напиеш, другар? Пиво, пиво, пиво. Кога? Не. Пиво, пиво може. Си го почнавме, си го довршиме. Да, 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 е така, баш така. Може да, да продолжиш. И тоа беше тоа со Западна школа и со Хајд почнавме, бидејќи сме заедно од прва година средно. Со Хајд почнавме негде пред години и пол, две, додека бевме у, у школските клупи, као да кажам, и еден до друг седевме и као... Чекаме, ја ќе кажам приказната патица. Е, ајде, ајде, ајде. Е, и него збор да му оставим. Другарче, пошто ти беше на ред, сега, кажи, нема врска, ќе дојди неговиот ред. Не мора све да откриеш, кажи. Да, да, да. Барем за почетокот, која се запознати и седа тоа. Као шо реков, се запознавме у прва година средно и 4 години заедно учевме. И у школските клупи, што се вика, започнавме, го започнавме ова дуо. Беше муабетот као седиме заедно у клупа и слушаме музика која ни е досадна на часови. И добро, ја знаеше уствари, хајде дека ја снимам веќе претходно, пишувам текстови, му интерпретирав нешто што имав у меѓувреме. Така. И као добро, викам, ти планираш нешто, имаш некои, некои планови за снимање, некои текстови, дали имаш снимено? И фино, лепо типот имал текстови што ги чувал. Една, друга. И баш ми... Чека. Не, така беше. И ми интерпретираше нешто што што имал претходно напишано. Јас чув, знаеш како, викам, си за да пишеме нешто онака лајт вага додека ни е досаден една друга. И вика, ајде, зашо да не? Бидна што бидна, сега може онда ги открие другите ствари ако, ако сака. Така, добро, значи, еве, сега ќе ти дајме тебе ред, другарче. Може да ни откриеш вака за заедно, за заедничките проекти, сето така, заедно, така. Што сте снимали, што сте правили? Беше. Ке почнам ако од почеток, значи, јас слушав доста пред... Негде 7-8 оделенија, да речам, тука, знаеш, сите која си, си ноѓаат сами музика, така, без, без никоја страна нешто да им каже. И... немав никакви амбиции ништо да напишам текст или слично, живеев во некоја филозофија да речам, не мора секој да пишува така. И као бев така, божем, а има доста лоши нешто ова, она не треба секој да пишува и се подценува, знаеш. И доаѓаме со Жига, се запознаваме ова, она нешто слушаше по малце рапче, се дружевме низ години и они почнаа да снимаат и онака и браче супер, знаеш, одлично. И и они почна помалце да се да се растура, да речам. И се повлекува, да се повлекува од сцената, остаја наследство. Пензија. Жика не беше спремен така да загине, да почине тука. И вика, брат, дај нешто, ја правим овона. И така нешто му изрецитирав за фреканци и вика, брат, супер, ајде да правиме. Бевме возбудени, тој са, знаеш, немаме што да правиме на час, средно, досадно. И, имавме, ја носев таа инструменталка од од Lord Finesse Brainstorm, инструменталка да. Да, опасно онака бенгер добар. Јај брат, нешто се возбудивме и земи пишувај, пишувај се. Глупости бе, мислам, онака не знам дали го чуваме. Почетни рими. Почетни рими. Сепак морал негде да се почне. Да, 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 мора како. Е како? Да, интересно беше. И така уствари не ни планиравме да снимаме нешто нака кај мене дома во со едно микрофонче од... Од шо беше тој микрофон? Genius микрофонче, без везе. И сакавме за нас, као. И само излезе ова со Rap Session. Не излезе, беше предходно, ама со Жика го најдовме, слушавме нешто. И Жика ми вика,
брат, абе, да пратиме тука, знаеш. Ја му викам, абе, шо ти овие се све рапиришта, ти текно, ние, кај, кој слушнал за нас. Да. И, абе, брат, шо ти е, гај, леге се зафркаваме, јако ќе биде, да не беше он, немаше онага ништо. Ни... Ствари на почитокот, стварно и тоа го мислевме, дека тие се одбрани артисти од Доки Док. Да, да. Али сепак, кај си реков, му пишав на човекот фино пишав, лепо, стари. Викам, дали ти ги бираш артистиве или може секој да се да направи некој репрезент. Значи да ти прати видео да го закачиш на овако и така, по Балканов да се прошири. Чека тоа, ипак делува нели промотивно? Промотивно, да, така. Да. Буквално така делуваш. Ние, тоа ни беше целта едноставно луѓе да не да чујат што знаеме ние така. Наставно да видат, ако е можно. Значи, дали знаете математика? Да, да, да. Ај живи ли еднашка да? Ајде да направим. Може? Кршам ледот малку. Нема никој на микрофон. Нема никој на микрофон. Нема никој на микрофон. Еве сме. Да, тука сме. И фино лепо така го се договоривме со Доки Док, рече не, нема проблем, прати ми нешто што имаш од тебе и од него, заедничко што имате да видам, па ќе проценам дали се. Му пратив траките што ми беа од Западна школа некој и од мене и него единствена Майк Вајта, ни е прва трака. Да, така. И му пратив и рече, вика се што ви е потребно е HD камера од прва снимање и бит. И ќе ми го пратите сето тоа мене, ја ќе го едитувам и ќе го ставиме на YouTube. Викам супер, нема проблем. Се договоривме со Хајти, избравме локација. Спротек Јуби Македонија, тоа беше како што може да се види од видеото. А тоа беше втор обид, првиот тоа беше на зграда од спротек. Да, така. А првиот обид беше уствари на по-ХЦ зграда, пониска, а на кров. Буквално кров онако отворено, али не беше тоа што требаше да биде и рековме ај на друго место ќе снимаме тука. Не бевме у кадар, ба, да, камерманот не беше ништо најокей. Не, поздрав до него. Поздрав до него, како и да е, да, он е у Америка моментално, поздрав до Дамјан. Да. Слушам, поздрав. Да, и муабетот беше, ајде, добро, ќе снимаме. Инструментала неаме, битмейкер неаме некој особен и не се засвиѓа. Жика праеше бита. Како не? Jedi Mind Tricks God Flash, од таа трака инструменталата ја земавме. Земавме, снимавме на Нејзе. Не снимаше Тамара Михайловска, поздрав до Нејзе. Стварно добра снимка искочи. Барем според мене како што може да се види од видеото. Снимавме, му го пративме. Вика, е, добро, ама не ми е тука овако едитувачот на видеото, па ако можете сами да си го направите. Вика, мај, нема проблем, сами ке си го направите. Ни дае интро, аутро, го направив, ја му го пратив. Вика, окей, ќе иде за два дена у етер, го пушти. Беше тоа што беше. Изненадени бевме од позитивните коментари. Така, стварно ни е мило. Да, фала до сите, стварно, за целата поддршка. Ни долфте живот. Да, буквално. И тоа беше тоа. Направивме мал репрезент. И така. Тоа е тоа. Добро, другарче. Значи, во чест на Филип Бос ќе се одржува меморијален хип-хоп настан на 15-ти, значи во среда, оваа среда што доаѓа. Сите оние што се за рап журка може слободно да дојдат и да присуствуваат до сета што ќе се случува и да дадат чест, се разбира. Да ближуваме многу до микрофона. Да, добро, може сум премногу блиску. Инаку, за журката, значи, кој сака може да дојде, ќе биде огромен настан, ќе има доста на што ќе настапуваат, мислам доста значи, групи соло артисти. Значи се работи за член од hiphop.mk и се работи за еден немил настан што се случи пред октомври беше чином. Да. Така нешто? За петте деца што погина кај негде кај Рампа. Рампа, да. Мислам дека беше. Пред кисела вода. Исто да прими сочувство Мац, кој исто така член на Hip-Hop МК, поради тоа што го изгуби брат му кој почина заедно со Филип Бос во сообраќајната несгода. Тоа е тоа. Сочувство. Значи, кој сака да одаде почет, може да дојде слободно на журката и да
се журкаме таму, се разбира. Значи, се враќаме ние пак со гостите. Момци... Кој ќе настапува, знаете или не знаете? Па, како што видов, имаше доста групи и соло артисти, меѓутоа ми рекоа дека не биле сите напишани, значи ќе има повеќе од тоа што значи, биле напишани. Значи, тие што се напишани се Скопје Кру, Урбан Рекордс, Туте, Дудо, Аго, ДСЦ и Кртот, Влае Филјан Кру, Зата Аголот, Дадо Ортографија, Деки Одва и Страчка и Мичо Пиограунд, Дасфло, Хајт и Цобе. Ќе појасниме се, ајде. Чуј од Цобе. Да. Токсиколози, Пикси, Секачот и Диджеј К105. Значи, ова и Жика ќе види. Значи, јас, Жика и Цобе. Цобе почи до него и до неговата екипа. Да, да, поздрав до Цобе. 90, значи, со нив се запознавме после она како, ајде, сакате нешто направиме заедно. И снимивме неколку работи, некои проекти треба да излезат. Чега малце, Цобе од каде доаѓа? Он е од центар, значи добро. Исто и он систем овака. По некоја група или соло артист? 90-та генерација. 90-та е, да. Ага. Они се како склоп на другари, се снимаат некои, некои се дружат. Супер, супер деца. Так. И, и направивте некои да, имаме со нив заеднички. Ствари преку Цови испанала работа за настапов, преку Ангел исто поздрав до него. Да, и он е еден од организаторите нова. Така. И како сакате ли брат, знаеш, и... Ајде, шо е, ја, Жика и Цове имаме заедничка трака, ке настапуваме, не знам дали ја носи Жика, може да се пушти. Да, да, ја носи, и... ке... Јарно, не подсетивте, дај да пуштиме една трака, само проблеме цело време. Нека, нека се докаже. Досадиш, не. Добро. И така со нивке настапуваме, Жика не е пишан, зашо малце ова не пиша одма, иначе ќе биде и он. Така, добро. Да. Тоа со која трак идеме? Со која да може? Идеме со... Потворихо фолерот траки за пуштање. Ета. Не знаме која да ја пуштиме. Хајди Жика, Цвај пуштија. Цвај, да. Хајди Жика, Цвај, предпоследната. Тоа е нашиот онака официјална репрезент сеја за сеја. Да, сеја за сеја. Хајди идеме. Ја! Воспитна! Позади нас има многу рапери со надеж дека ке не стигнат, а го нема, а тој примат па се почесто и гина. На бето против нас ке дераме од вина, да се сиднат дробени од панчори да можат бар да стидна. Шалам тако стилко твојот бизнес е ни прелош, сум енергичен на питко да го свире лето чело. Чим го чуе хајд веднаш добива жучен прелом, чим го видиш катаракт и едно инчен бачо тело. Рапот римски император, јас преторијанска гарда, да беше струка, јас ке бев теорија и пракса. Сигна са твојата поента на текст, е само фарса, имам поседари ми исто на тока баса. Семам кама зама, сечам како Далай Лама. Ако рапо ти е девојка, боле остаја сама. Лажен си кот артик, зашти не се саме. Кажи што музикава, јас пакува во поп амбалажи. Следуо, што колери никого кланица. Лажни рапери, то не ги пракаме во самица. Хајди Жика на рефрен, микрофон проба тести. Да има питон трата, ти ке немаш добар фест. Следуо, што колери никого кланица. Лажни рапери, то не ги пракаме во самица. Хајди Жика на рефрен, микрофон проба тести. Да има питон трата, ти ке немаш добар фест. Епи фина ти е совеста, за нас не позната. Сложен рапот и на джиг на тело, мастерозна карту. От дина ми што ти не пи, стрипно мрсен склон. Седем дена после текстов, мртов си ко прстенот. Ако сакаш тврдо брзо носи во писку, ако не сакаш ти главата потреси, а во диско јас сум месија, не пископ. Еди за престан бит, во низа бестан, бестран бит, су бестан бит, со бестан бит. Гризам бестран бит, со тим отбори с тебе сосед, нема место за вас тука, ко четворица на двосед. Во корица рапносев, алегорија е хајд, скриен се дури ми не изгорија на мајк, да. Сцена распука со нас тука под два звука, сте постели на петъл како ше во азбука. Срцето во нас чука, за мрсно црвен сумрат, со љубо пиша стихот црвен рум от врвену. Следуо, што колери никого кланица. Лажни рапери, то не ги пракаме во самица. Хајди Жика на рефрен, микрофон проба тести. Да има питон трата, ти ке немаш добар фест. Следуо, што колери никого кланица. Лажни рапери, то не ги пракаме во самица. Хајди Жика на рефрен, микрофон проба тести. Да има питон трата, ти ке немаш добар фест. Воспитна. Си без контекст на текст, повлесна песна растурам. Повесна абсурдатко, колко песна раздувам. Литро кръв на метар, метера на Магда ветеран. Законен е хетер на песна, рап субек е ветеран. Поедна зона Техеран, сум терорист во систем. Недоволно си присвен, секој ти со хайди искрен. Бога заки
Kinat i žena, ti te preža, nivo istan yeah. Nesto tela, nisko istra, zbola preža, neubistven Reži te voizme, te mesi sum bio hazan Koliko da znam ovo, to do faza na orgazan Game je kilo faza, sekoj nesto šitka tiša Kolna roka mena, pisto kako pitom, pitam duša Zada vreme, zvonstvo, kupiš disko, asma napad Ima te linija, pasma tapa, gdje nema vas na mapa Takam slika, jasna kampak, stava mena, seći monet Nisi te na niška, ako prečiš, sećam konec Stave mi posjećaj, doneš, gledo stipe sentimenti Ustave, sredstvo, beto, stiko, viko, ventil Don, komposment, izmajka, ti po crn, prever Slika tema da si pro jedan, ko nula za pika deve Vladno krno žive, alvo bolso zamki sve Po krsta mesto krni zrna, nosam sam ti lep Posle ova gene, pamti te mi site prostori Moja cijela je da se osvoj, sekoj vrš to postoji Dobre dojne, nijemo ništo da si propuštio Zašto koga gene čuje, samo rini ti ke propušiš I gen ti stane navika, pa ne možeš da sobre Stavi timo stapica, uvaj naprzo ke se stopneš I nati, kiki dobro stopen I boritam Dogo mi za penetracija na ženski od vagina Si zinao da snimaš, pa si zginao od rima Dora postalno si limar, što vam mala pata prima Zinova, en sinja od vina Gene zapoznana šema, raperi sa lopata girina Noša klima, predi svika I nikako da stivna Što se može, toliko poveke se diva Proizo se profit, sotra ki demek profi Neobrazovani ko strofi, sopa tara I njena stigovi I strofi, jebam fakeri, mentalno so dodi I na vregova ponosno, ti go slušam ko da se na drogi Novo liga, fina, bim na gaza S ovakom fogi, prakjam vojem, bio na na faza Imavam pančovi, ludi vo me brana, tako saj brez Se pokaka, fati smeni plovi, pa prezaj brez Svati, rimava veseći I bedeće Moto fotiće ko reka, baža na zamar znako kreće Stilo fekli je ko kečer, me krije ko meće prišano Džave li je celta koga ne većini nišano Ja, ja, kaj čika, rap session Dok je do 13-a Skoplje, Makedonija, oči Вие слушате Воспитна. Во почетокот на емисијата ќе слушавме во лириковната пресметка Стефан и Гено. Значи, ќе може да гласате до крајот на неделава за нив, ќе се објави тоа во Воспитна групата. А јас сакам, чекам од сега, може? Јас сакам да ги поздравам моите луѓе од Македонски Брод, Бамбу и компанија, Рики и сите тамо што се, и што пијат бродска раки и не викаат, и што не частат буре кој ким отидеш на гости и тако дали, и тако дали. Бамбо, многу си слаб, здебели се братче, така да голем поздрав до тебе и се гледаме ускоро, нели, на буре ке доеме Рики Говети. И тоа е тоа. Така, значи, сите вие ќе може да гласате, како што ви реков, до крајот на неделата, па потоа и ние ќе дадеме глас и ќе одредиме фактички кој ќе биде за наредната емисија во финалето со Дадо, кој ќе оди понатаму. А сега се враќаме за оние подоцна што се приклучија со Хајти Жика, пошто вечерва тие ни се гости. Јас имам едно прашање за Лив, значи, ева, вака ќе почнеме пак со Хајт, другарче, дали имаш ти некој друг видео запис снимен, освен заедничкиот овој што е со Доки Док, мислам, друг некој? Да, епа... Дали соло, дали заедно со некој, не е битно, обшто прашам. Имаме, са не знам да ја кажам видео запис, ама... Лайв сешен имам уште два така, снимено. Така, у тој стил, добро? Да, Вожња 1 и Вожња 2. И се планира трети, нешто као репрезент Сајферче. Тројца, четворица устварием синја. Ама тоа е уште у план, не знам, ќе видиме што ќе биде. Као и сите значи... раперски работи, секој, извини, секојаш да. Касни, каснат стварите. И снимање, и продукција, и сето тоа, и сето тоа, да. И така натам, и така натам. Значи во овој запис ќе бидете двајцата приклучени или не се знае уште кој ќе бидат? Епа, пред месец дена ако да може снимавме... Открият. Пред месец дена да го снимавме, Жика нема да беше, да, ама сега е спремен дечкото да склопи текст и да ни се придружи. Да, ќе бидеме, значи, јас и Жика и Цобе и Игор од 90-та. Така. И, онака, мислам дека ќе биде доста интересно, ќе биде врз едно опасно, многу познато и семплувано битче фанки драмер, ако знаат, тие што го знаат. И... Звучи онака и баш интересно. Значи тоа фанки драмер е од Джеймс Браун. Е, така. Ете кој го знае. Тоа е човекот. Фала Богу. Тоа е еден од најсемплуваните битови. Е, знам и мораше онака да се испоштува тоа нешто затоа што е дел од хип-хоп културата, нели? Ама чисто онака, само драм лупот и толку. Фанки драм лупот, така. Тоа е тоа сајфер. Фанки вожња. Да, е баш така.
и звучи, звучи многу опасно. Ама дай Боже да излезе. Така, за вожња 1 и 2, вожња 1 ќе го рокаме после тука. Тоа е жика презентација за сите слушатели. Да. Бидете во тек, бидете на штрек. Да кажам на кратко. Објаснив. Продолжим. Жика битбокс, јас текст имам вожња 1, вожња 2 сме јас и жика двајцата врз бито Дисо. Поздрав до него. Да, Исо за таголот, поздрав. Така. Многу коректен човек, фала на Исо. Така да. И така не се. Поздрав до Велес. Е, така. Да, поздрав. И тоа беа снимките. Се надеваме понатаму уште овој лайв сешн формат ни се допаѓа затоа што немаме пари и лесно да го снимиме, така со камера ќе најдемо некој. Реално и не може да, не можеме да најдеме како да ти кажам сегашно студио кај што можеме константно да си снимаме, так, без никакви грижи, без многу одделување на финанси. И затоа на некој начин се одлучивме да ги снимаме се овако тие rap сешени. И мислам дека добро излезе овако, па сега ако има некоја наредна прилика за некој добар битмейкер да ни се придружи и добро студио да се најде, зашто да не, отворени сме за соработка секогаш. Да. Така, добро момци. Значи, ако некој сака да ни се приклучи во емисијата, може преку Skype да го направи тоа сега, веднаш, да ни се јави да комуницираме. А ако не е за секунда, не го пуштаме. Не го пуштаме. Да не бев во емисија, јаке бев тоа да те ви се јавев. Да. Па тргни до дома, бе. Да, биде по-реално. Ама после врати се за да го одговори. Да. Ама видеш доволно брз. Другарче, да не спремаш ти жика случајно некој видеозапис соло или нешто друго. Ја мислам ке го прашаш Филјан да ти како шо тргна да ти. И прашам да почеток да ги разграничиме, да ги раздаеме на шосе. Така? Видеозапис не спремам мој соло. Спремам како што реков, би требало тоа да биде, тоест и ќе биде, само кога се уште не знам стварно, поради другите обврски. EP кратко. Извини, секунда, да, само да приклучим еден. Ајде. Слушател, гледач, се едно. Дали не слушате? Да, вие ме слушате. Оу, не да те слушам и те гледаме, другарче, и тоа ептен убо, шо да ти реча. може ли да ни се представиш, да ни кажеш откаде доаѓаш? Так, и кое е твоето име? Такав фан, рап слушател, не правам песни, ништо. Иначе се доаѓам од Негорци, Евгелија. Добро, поздрав. Постаден. Ова е другарка ми, Боркица. Тука е еден другар, се крие, му е срам, Ицко. Костадинов. Поздрав до Ицко. Ако? И така, сакам да ве поздравам, цела емисија, вие слушам нон-стоп секој понеделник. Фристайл рубриките ги снимам. Така, окей. Добре, добро. Е, ако другарче, добро што не пратиш често, значи секоја недела, секој понеделник тоа ест. Сакам да те прашам, дали имаш некое мислење да ни кажеш за вечерва што беа надпреруваќите во лириковната сесија? Кој ти се допадна повеќе или не знам, нешто конкретно за тоа да ни кажеш? Так, да. Ги слушам и Стефан во некои рубрики, во некои делови беше добар. И Гено, така беше Гено? Гено, да, точно. Е, да. Гено, па не знам за кој би гласал. Браво за Гено. Беа... Ме збунуваат и двајцата, беа добри. Така. Значи, се двоумиш, не знаеш за кој да го даеш гласот. Мислам дека ќе го дадам за Гено, зашто Стефан малку стилот не ми се допаѓа, ама ако нека се продолжи дечкото, супер е, баш ми се допаѓа. Така, добро, другарче, тоа е твоето мислење, да не има некој друг со тебе што е таму да ни каже... Е, имајте во предвид дека малиот е 16-17 години. 17, да. Имајте го и тоа во предвид. Па да, има разлика меѓу нив. Ако, нема врска се. Фристал си е фристал, годините си се години, мора да се одлучи според... Филјанот е Филјан. Да, Филјанот е Филјан. Така, да не има уште некој таму со тебе што седи да ни каже мислење него за... Па не, нема, јас сум тука... Главен. Што слушам, спитна.
Така, другарка ми сакаше да се појави на камера и така. Воспитна. Така, другарче, добро. Да не имаш случайно да поздравиш некој или уште нешто да не прашаш? Да го поздравам, да ги поздравам Гърфа, шо се от Гевгелия. Така? Се надевам дека ќе чуваме нещо ново от нив. Сега изпадна најавата, изгледа нещо, ќе пуштат некоја песниче, нещо со спот изгледа. Добро. И така, баш би сакал да слушнам, защо нови се, немат нищо извадено да чуеме како фрап права тоа. Ги поддържувам, давам почет. Така, фан на... Кажи си. На Влай екипа съм голям фан и на Титаниум. Си носам блузиче, со мене майца. Така, добро, другарче. Сега ние, значи, ќе мора да прекратиме тука, освен ако немаш уште некое прашање. Па сакам да го поздравам, ако може. Може, како не. Да, Дрога од Муин, шо е? Сам девамо ти слуша. Мартин Шпиров. Едно мој школски, много забегано детенце. Во меѓу мене и него. Вие него знаете. И, добро, ајде, да не е одолгнува много. Поздрав до Аго, Айс, тамо сите. И Војник беше, така? Му се роди си дете. Да. Е, имаш живо и здраво и за много години и все това, посакам се най-добро. Имаш поздрав от кумот. Имаш поздрав от сите тука нас, другарче, фала. Значи ние тука би прекратиле, пошто мораме да продолжиме со гостите. Фала за течи човек. Само изгаси го радиото, за да не се повтараш ако не си... Да, изгаси на радиото. Така, значи можеш малку да се отдалечиш од микрофонот, некако многу близко си. Како? Да чујам? Добре се. Па, што знам, мислам дека е по-окей од преѓе. Другарче, може ти си Никола да слушна луѓе, ама ако представи се за сите, кажи ни што, откаде доаѓаш, за тебе што, како, сакаш да прашаш нешто? Доаѓам од Кисела Вода, не знам што да кажам, слушам рап, ве така? Слушам секој. Едно прашање, брат. Дали слушаш? Како? Едно прашање, дали слушаш веб-сайт? Дали слушам слушаш? Како? Пошто од Кисела Вода сите ебени другари ми слушаат West Coast. Све се слушава. Се што е квалитетно. Не, пошто обично West Coast преферираат највеќе. Да, тупак поготоа таму има доста луѓе. Не, Детройт сцена такви работи. Поздрав така, да. Човек од Дуци од Кисела Вода. Така, другарче, Никола, не слушаш? Да, ве слушам. Да не имаш некое прашање случајно за гостите да прашаш или за... Не знам, прашаме нешто набрзо нов материјал ки има. Како нив, као дуо. Па кажи кој го прашуваш конкретно, Жика или Хајд? Кој да одговори? Па не знам, кој сака нека одговори, прашањето е до двајцата сега. Е, па ајде, кој е попредставителен, не да видиме. Ние би сакале да има нешто ново наскоро, се спрема, има текстови, ама ќе видиме продукција. Да се... Ако најдеме кај да се сними, ќе има нешто ново наскоро, да, ако да, не... Да. Дефинитивно. Тоа. Иначе има желба, има текстови се. Дефинитивно. Добро. Другарче, да не сакаш да ни кажеш кое беше твоето мислење за претходно надпреварувачите во лириковната пресметка што беа Стефан и Гено. Петлот не го слушав, што се пуштивме покасно сега со другарчињата, сме моментално кај мене, така да. Петлот не го слушав. Така, значи само почетокот, а? И вака за почетокот што ќе кажеш, кој ти делуваше како подобар според тебе, мислам. Не. Воопшто не го слушнавме Бетлот, се пуштивме покасно, више кога почнаа сега гостите кога дојдоа, хајди шика, точно ги фатив. Така, добро. Ај, што преш ми, брат, да. Што пиеш, жити се. Бетлот беше рубрика ден против друг, а на тема мислев да не сте го слушале почетокот кога се минува. Не, сакам да кажам за тема. Добро, другарче. Да не имаш некој друго прашање случајно или нешто да ни кажеш? Не, тоа е онака, сакав чисто да се јавам. Да ве поздравам. Така, добро, фала многу на поздрав. На поздравот и на јавувањето. Поздрав до сите таму што сте заедно. Значи ние ќе одиме со песна наредна од Жика и Хајд. Момци може да сберете некоја, па ќе се вратиме повторно во емисијата со јавување. Избра песната. Другарче, поздрав. Жика, објасни го странјето. Чеке се, сакаш да пуштиме песна или ше репрезент? А, може, да, може, моето соло. Кога си сам? Значи, сакаш да пуштиме песна? Да, твоето соло. А, моето соло, може, не е проблем. Не сум себичен. Не, кога си сам се вика песната. Етажно е се, на неја ти сети се. Би требало да е дел од...
од краткото албумче што би следело во иднина и може да чујете. Нормално, а како ви е пушти? Да. Ја! Воспитна! Бега негде во некој непознат правец, но ми го остави текстов да не останам самец, да има путик за живот, да гледам се понесиво. Авион кој вечно лета, не го оставам без пилот. Сунцето блеска на југот, јас сум се уште дома, нема што да правам друго освен да размислувам со поглед на четири зида и да излезам надвор. Пак е нема што да видам, само празен свет. Урбана средина, бледи силуети на луѓе, кој публика пред пуста бина. И да сторам се, пак ќе биде моја вина, но ќе додавам песок на животната вина. Не сакам повеќе стеги, ниту повеќе проблеми. Осамен во свето себиче, ноќен посол немир. Оставам душа на листо, чиста искренско писмо, праќа ги порака, дека ништо не. Не сакам повеќе стеги, ниту повеќе проблеми. Осамен во свето себиче, ноќен посол немир. Оставам душа на листо, искренско писмо, праќа ги порака, дека ништо не е исто. Надвор студи, го чувствувам въздухот навлезен во коски длабоко, кај што цртината се буди. Не суди ми за работи што не сум ти ги сгрешил, но на крајот ке биде онака како што ти си решен, ели? Па нели сите бевме еднакви? Гледам дека овој па прашање во се скрирнави. Нема ниту црни, ниту бели, доволно сме веќе зрели за на крајот да сватиме дека живот пак не дели. Сега имам добра причина да останам дома на топло во мојата скривница. Таму во собата северно е мојот мир. Таму се борам со себе си за тоа што сум бил. Не сакам повеќе стеги, ниту повеќе проблеми. Осамен во свето себиче, ноќен посол немир. Оставам душа на листо, чиста искренско писмо, праќа ги порака, нека ништо не е исто. Не сакам повеќе стеги, ниту повеќе проблеми. Осамен во свето себиче, ноќен посол немир. Оставам душа на листо, чиста искренско писмо, праќа ги порака, дека ништо не е исто. Праќа ги порака, дека ништо не е исто. Ја, воспитна. Со мултизбето формат имам ултимейт перформанс. Еби
чаша течности испиени од вени. Ве оставам пола како синус 30 степени. Зборот турго влечете во лигави рефрени. Ако пречиш ти од нечиш ти ке гинете те гени. There is a secret song in the center of the world, and its sound is like razors through flesh. I'm here to turn up the volume. Да, се уште сме тука. Да, ја мислев дека не снимаме. Да, само за момент. Слушнавме неколку две песни поред, за кои ни кажа што како, така ни образложи, а ја за втората песна. Објасни, за втората може да ни најавите. Да. За втората е онака мое експериментирање, знаеш, со да се пронајдам, да речам на тој начин. Ова беше, не знам, втора, трета песна можеби. И решив, викам, сега ќе земам што можам повеќе рими да склопам, знаеш. И така, тука имам доста 7 сложни, 6 сложни рими, до, такви работи. Поздрав до ПХЛ. Да, поздрав до ПХЛ за Битов, многу опасен. А, и имаме, за... Ајде, покажи, имаме уште нешто него што треба да се направи. Ако не решил да си го повлече назад, не знам, треба да правим го за моето соло шо претходно го пуштивме на Даре Длавога Трага продукција, поздрав до него за Даголот. Така? Така. Може да те прашам сега тебе, Жика, другарче, пошто предска спомна, хајд на кратко. Да. Лака е со фристал, која почна прв пат, како... Воспитна. И дали ти е филм да мамаш фристал, мислам, дали ти пре кејф или онака... Искрено, обшто... да, филм ми е да мамам фристал, ама филм ми е да мамам фристал у потесен круг на пријатели, што знам дека ќе се кинам о смејање и да е некој кикс невиден, а често се киксови, пошто не ми доаја така, у последно време не ми доаја така некоја инспирација ептен за фристайл. Знаеш, чудна ствар е. Да, неам мавно одамна, баш така. А иначе почнав, не знам која почнав. Не се сеќам која почнав. Онака ќе ми доаја у друштво и ќе пробам нешто, не знам, некој си минута време и толку. Не знам конкретно која почнав. А иначе чудна ствар е тоа, да ти кажам право, некад пред да си легнам, у глава ми се врта доста рими од фристайл. Значи буквално и тоа у ритам. Така. И сега ако ќе дое ред, кога ќе дое ред, знаеш, да ги искажам, не иде. Не иде работа. Сега ти као вака, као поискусен, можеш да ме посоветуваш. Па не знам, не искача. Секојдневна вежба треба, брат. Тоа е многу. Ја претпоставувам дека е тоа. Страмо да се тргни од сите, море. Нека се тргни. Нема страм, ни пред овој, пред овој. Не е битна. Од прилеп сум. Поздрав. Пред публиката не мора да имаш срам, мислам, дали се рокери, рапери, да, металци, не е битно. Сватат, пред тоа само. Па и да не те сватат, ти маш да, ради тебе, ради вежба, ради дружба, ради филмот, ме разбираш. Така е, така е. Не, сега да го прашам јас нешто, ај, зашто се немаш пријавено ти на ФСО Бетло и тука балкански, знаеш како фристайлер си, човек? Да ти кажам, се немам пријавено, па што знам, јас лично, да ти кажам, за мене, искрено, си вежбам и си пукам фристайл. Да, и тоа го правам лично, зашто добро се чувствувам. Немој да лажеш, беше пријавен на еден бетал. На еден бетал не бе пријавен, него сакав да влезам, да, тоа одамна АГ кога го организираше, сакав да влезам да испукам и јас, меѓутоа му го дав местото на Бул. И влезе он место мене. И Бул што направи? Кабрабатабадабарабатабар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 abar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 
некада. Да, беше опасно. Тоа беше по-одамна, уште онака, значи бев во тек со фристайлот, меѓутоа не бев до толку ептен навлезен, ама ипак бев во тек вежбав. И мислам дека ако нема секојдневна вежба и ако нема замарање околу тоа, и ако не ти представува филм, и ако не ти е на прво место, и ако нема филјан нема се од себе да дадеш. А филјано да. Ми дава идеја, ми дава некој вид концентрација, ако не е во прекомерна доза, се разбира. И влијае, да. Не, зашто... Кога ќе престане алкохолот, да ти биде пријател, почнува другата да влие. Вие слушате Воспитна, тука се Шика и Хајд. Воспитна. Четврта категорија. Следува програма што не се препорачува за деца.
под 16 години. Момци, ќе ве прашам, значи, уште едно прашање. Вака, може ти усвари, другарче, хај да ни кажеш за фристайл, дали вака си пробал, си се обидал, или воопшто не се замараш со... Не, моментално не се замарам со тоа, сега по филми се... Например, не знам, јас кога пишувам текст, поинтересно ми е она игра со зборови, знаеш, такви глупости да правам. Па не, дека нема игра со зборови во фристайлот, не, само работата е за ситуацијата, во просторијата. Има еден специфичен збор, он зборов вртлок му е много добра линија, има утрага за тоа. Баш таков стил сака у свој. Да, мене ми е интересно, нека, знаеш, зимам сеаке ми текне некоја интересна рима и околу тоа да изградам нешто, да бабнам уште повеќе рими да се римува. Глупости. Ама рапот не е математика, јало. Е, па не, ама тоа ми е мене. Да, тоа ми е интересното. Е, повеќе техничкиот дел од музикава. Сум посветил доста време на тоа. И не сум земал фристайл да мавам активно и да повежвам шо како. Со жика многу малце еднаш ка се дисавме, се зафркаваме. Ја мислам дека има скриен талент у него, али ај, мислам дека сепак, као шо рече и ти, дека треба со многу вежбање. Треба многу вежбање, не е за ебанција фристайл. Кога смека е фристайл, го поздравам со мојот човек Мартикс од Кочани. Е, Мартикс од Кочани, да, поздрав. Значи, за секоја работа треба вежба и да се посвети внимание, тоа така оди. Еве, Хајд, пошто сега комуницираме со тебе, можеш да ни кажеш вака, осем со Жика и со Цобе, со кој имаш вака други проекти заеднички, да речеме? Па сега за сега, како фитове нешто со други МС-га нема. Има соработка со Ангело ЦКЦ. Добро. Со братучет му, и поздрав до него, има едно битче интересно, на кое што пишав нешто текст и планирам да го снимам тоа. Сега за сега е така, со Сокол се спрема нешто, како, не знам, одамна се збори тоа, ама ќе видиме, знаеш, еднашка беше брат, да дојдеш вака така, се успа човекот. Раперски работи. Да, раперски работи, поздрави до него. И така ќе видиме. А за фит секогаш отворен, секогаш спремен. Биди фит. Да, биди фит. Со Хајд. Со соло песни како стоиш? Соло песни... Колку сакаш текстови имај? Не, зборам за снимени. Планови и за снимени. Да, за планови сега вака. Имам еден спремен текст, значи што само чекам негде да го снимам. Имам еден текст што беше напишан на многу опасен бит и нешто господинот зафркна работа. Ќе се пронајде тука кое и така, нема изгледа ништо да испадне од тоа, многу беше опасен битот. И така, моментално нема да излезе ништо. Не се раѓа таков бит више. Да. Нема да излезе ништо моментално. Нема да излезе бит за фит. Да. Баш така. Да. И може да се мамне некоја сесија пак така со Жика, нешто да направиме. Тоа би било следен потек. Така. Жика, може ти да ни кажеш, брат, вака осем со Хајди, со Цобе и со кој други би сакал да снимиш? Пошо кажа дека си отворен, т.е. двајца да сте отворени за соработка со повеќето. Меѓутоа, вака со кој имаш план или веќе си направил, ако е нешто неиздадено збором? Не сум направил се уште неиздадено, а иначе има план, да, како дел од албумчето што би сакал да излезе, со Даре ДТ. Така. И со... Тоа доди на твој албум? Како? Да. Не, на мој. Твој, добро. На мој и со Разотиден од Тријанг, екипата, поздрав и до него. Да, поздрав до нив, добри се. Да, рече дека сака да ме слуша, не е во можност, така да се надевам дека некоја снима емисија во баш да ја чуе. Во овој момент, со него и со Даре ДТ, да, и со Хајд. Тоа ми се соработници во албумот, други немам конкретно. Се договаравме нешто и со Цобе да напишеме некоја трака, ќе биде тоа и подоцна, ама се тоа планови и раперски работи и едно друго, мислам, се е тоа познато веќе, ја мислам, на публиката. О том потом, шо би рекле. Така, иначе следен план да смислиме боље име за дуото. Е, ако да има некој препорак и нешто, слово нека каже. Имејл на Facebook нека се пише така. Да. Жика Хајд, но нака звучи. Е,
клише. Да, обично, да, да. Добро, другарчиња, значи, дали сте спремни да дадете на репрезент за публиката, мислам, за сите слушатели? Проблем. Може, може. Нема проблем. Имате два или еден репрезент? Еден репрезент или два, кадар? Имаме три репрезенти. Три репрезенти. Па, не да почнеме на джавенче! Се зависно кој како сања што не можеме. Да, да, поред. Имате 13 минути, така да распалете. Одеме поред. Да, да, супер. И кажете како што, ви се, мислам, објаснете со која одиме прва. Може да, да, ова е. Може, може, ајде, почни. Ајде. И... Да. Хајте лешат од гроб, пишувам свежо добро. Добро. Петам, не сам слог во стихот, ја вдишувам тежок отров. Ладно крвен, зошто во овој сетела? Со крвот хомо сапиенс набиен после тетела. Рокам бетл рап како спаринг за битка, па ти немаш друга рако, секој за парите шитка. Свари ми битпа, па мој уставам значени мрсни. Хајде воен демични изопачени врсти. Значи ти брси како син един сине, ти избега што ме примети како стојам на 3 метри. Женски бриме си снимен си крос тресер. Битот како гром тресе, хајде топ 10. Со нож несем во град и викаме налет, со им синја се до залезот, ке ме најдеш во салем слот. Кревај палецот, малечо кубо требро, кршам, не сум човек, туку сум плодот на друго стебло. Божем си талент, витален орган вадам, па притаен кого тенчу, со мечови удар задавам. Ти си падава наспроти мртов словен си, звер од митови словенски, хајд на битови довек сик. Ќути помек си, кога пишуваш доле си, со текстови ваши се пришев, јас кога се олеснив. Па сте болесни, овде хеви вид болесни, без правилно дишење боде, не пишувај голем. Штом зарапавкувам брзо, јас ти нема да си сит. Пароди чесил имаш, кода си во свет на лид. Ти спушташ свесно крик, пошто делово те боли, ама признаваш на крај дека сепак се задоволи. Од скул исто како стоби, прецизно си сако коби. Јас си мој човек на мајкот како пет мени роби. На бито потопови што руши гини се годи. Вози ме рими ко боли, та не нема на билборди. Бам, бам, пукам рими директно во плексус. Нека кажа дека мексум прекам назад кај хомо еректус. Возам ритмови со брзина на лексус. Олам битови со пачи помрсни од твојте безкус. Позадина тресе земјот резо коскара. Пофрли коска шанси да се паднам една квина стотка. 1, 2, 3, микрофон на проба. Гледам рапери се ложат па ги враќам назад глува доба. Ова е глува соба. Пристап само за вработени. Погледни сите диви битови се веќе скротени. Правам ампутација на кретени. Поредени сите спреми да бидат готово сечени. Амбициозни емсиња на котени. Се денес слово им прави ривер. Запечатен на реверс. Срање непредвидливо ко Семуел Бекет. Закони сила ко декрет. Тебе поздравлат мојот секрет. Аха, аха. Вие ги слушате Жике и Хајд. Ке влезе ли е? Тоа беше првиот репрезент. Аге. Идеме вака, од порта папак со контра напад, ај си дживе леване, аце контар запад, влае финја состав рапав, сорта што рита млатат за вакво реално срање да чуја, треба да плата, дај да зеам некоја павка, тоа е моја постапка, рапери вене не можат да возат, па ке дадат оставка, играм уличен баскет со нив по ритам, офтапкам, имам теми идеи, целокупниот, ево, мојата глава, но се враќаме со фри, зашто заборавив, и сега браче ја се поправив, опоравив, ова е само за публиката, рубриката рапот иде од преска, а сега ја се враќам со воспитна и може некој да се праша што обидна, но сега продолжуваме со вториот репрезент. Идеме вака да да. И пастор нема фестивал. Воспитна. Позајмено. Ова е за моите луѓе. Поздрав до локални, сигурно ме слушаат. Слушам. Постои ли место каде правото е грешно, каде среќата е тага и вистината е лага, кај што нема човек во топа луѓе и се што се движи околу тебе мириса само на ѓубре. Два одговори, а еден избор. Постои за оној кој живее за себе и нема ништо спротивното е оној кој во себе има срце и душа за луѓе кој љубов и почит му пружа. Да, затоа што не можам да обстанам сам, посреден стив ако треба би го давам вам. Без вас и сам сум како херој без храм. Веру ја знам, жештината на асфалт од кој е 11 трам. И пак за друго, сите во кругот, еден за друг, искрена љубов и ништо друго. Во добро и во зло сме заедно до врв и дно. Сте патот по кој емси аматерот врви бро. Во добро и во зло сме заедно до врв и дно. Сте патот по кој емси аматерот врви бро. За моите луѓе. За нашите луѓе. Позрав. За моите луѓе. Слушай. По
погледни назад во времето, ке види спомене кои остануваат за навек и нема промени, нема никој како мене да влезе за тебе во оган, во борба против сетов грти поган. Запамти дека од почеток се до крај сме заедно во ова и во пекол и во рај. Иста среќа делиме со истата га патима, ако чашата се прелие појаволите братиме. И тогаш ке ми правиш душта доле, секавајки се на секој наш подвиг горе. Мали голем, ако некогаш се осетиш сам, не си во право, зашто тука сум за тебе. И не го менјам ставот, прости нешто ако некогаш сум сгрешил. Мислите возеле брзо места да се снајдат пешки, колку потешко е толку човек повеќе е јак. Против цела чета сами јас сум стрела, ти лак. За моите луѓе, за моите луѓе, да. Можеш ајс да продолжиш ако имаш некој. Значи, хајде, не се ти наред само сам, не лагаш ти? Не, не, ова беше моја соло. Ова беше моја. Да, така, да. Значи, имаме, ќе се сними ова. Имаме уште еден репрезент ја Малнер, така? Да, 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 да. Со битбокс и... И негов рецитал, да. Така? Зошто ова е за моите луѓе, ова е братче за оне што ни следи, тоа е утре, ова е за се што се случува моментално, биди присутен, братче, влегувам јас најнормално. И пуштам стих, пуштам бит, пуштам јако срање, што ќе го наречам јак хит, јак шит, да ве претвори во воздух. И не може да се искочи на ритамот никој копук. Ха! Коа успух, земам здив, земам дим, земам јак шит и се враќаме со добар публицитет, луѓето што го сакаат, сакаат слава, сакаат па се враќаат на глупости чисти, а батко ти влегува со јаки опасни лирики за да ги пушти и да ги обземе свима. Отидовме сите бредже, уште рими има. А тоа е за моите луѓе, за моите луѓе. Ја добро слушнав или со битбокс идеме? Да, со битбокс, со битбокс, да, да. Добро, да, да, може. Може? Само тој што ќе мава битбокс малку подалеку. Да, и продолжи го после, може ќе се посезаме од кај знаеш. Може, може, може. Идеме вака, идеме вака. Хајде. Пум пум. Пум пум. Пум пум. Ја. Носи ме на майк, но сам сме профаунд. Кон иднината со нотам ве вракам ко Док Браун. Скил чек тежи ме, на битот свежи сме. Ве вртиме со прстот поставена тежиште. Йо, седе одма режи ме и пуште го во кола. Нека води батот рацете опуштени на болан. Слушнете го колан, битот оставен на милост. Ко врст постамен те стилот, врто поставен на скилот. Рап составен од кило, масен би си да звотрака. Зате ножеви на место аз вракав. Не е касно, сака пред да зинете да зборите. Само да ве замолам, прекинете да творите. Извинете, но спори сте, ки идам по ѓаволите. Не разбираш за тебе, кинески говори се. Си празнина, ве разбивам, ви следи крај. За доле ветени сме кретени на битот антирај. Оптимус прајм е би трансу метаформер. Се вракам назад како терминатор од вторител. Обратното од норбе фрламе во граден кош со бомби против секој, ако рапот му е граден лошо. За кој гладен дошол има места ти производи. Флотече како низводи, не бара те кој изводи. Тешки болки со лирикава ти лекуваш, а прекуваше слушање ќе остане за секогаш. Аха, ајс влези. Битбокс жика, врече се га влага мома и пуштам тука за цела публика. Тој што рецитираше беше хај. Ај, ма нега, јас се враќам, мома стигам. Лириката тука мене ме воздига, воспитна. Е, покрај мене, со мене, до мене, во мене. Сега сме тука само, што мене. Не ми е проблем да рокам фри, не ми е. Зошто јас возам, брче, и моите мисли ги праќам. И се концентрирам, кога влеговам тука, јас секогаш перцепирам. Све од прв поглед, од дома со двоглед би влегол во приватно. Што сега одам со оглед на тоа, која мојот човек, Боби Гоа, би влегол и би ме осетил, знае. Ритамот и цела, секција што ја имам јас во умот и го фрлам странјето во жбунот, зашто сум прецизен и знам што правам. Се враќам овде на битбок, брче, јас кек се опоравам, оправам, поправам сите грешки и нема глупости, тешки, тешки смешки на микрофонот кога влегувам и после тоа цела енергија следува да се пушти, натаму пушти друг бит и јас влагам овде, идеме како пит. Ома би влегол за да ги заземам сите позиции и после тоа идеме со многу мисли чудни. И дали ти ме разбираш, братче, дали сте будни? Зошто е 5 за 12? Ова се вози секој понеделник, не е на есен. Знаете ли сега 2014-та, знаеш, па батко ти влага ома векине. 1, 2 до 3, ти само запомни, се враќа моја крајот на приказната. Супер, супер.
Мир, тишина. Да, да, да. Мир, тишина, дай ми позадина. Тоа беше кратко репрезентче. Мора позадина да се пушти. Да. Секој дневната се викава. Да, да, да. Овие стандард. Момци, пошто више на крај сме со емисијата, може да, да ни кажете, мислам некој да поздравите ако сакате. Да, ај, слухајте, почнем. Ајде, не морска, може. Добро, вака, поздравивме скоро се живе тело. Уште останува до братучет ми кој најверојатно да слуша емисијава, побрзо да оздраве. Поздрав, Андреј. И така он години ме беше со мене додека слушавме заедно рап, значи само ние цело однака мало. Беше интересно. Поздрав до мојата поубава половина, без неа немаше да бидат некои текстови онака по концептуални кизе за ти тие траки. Кога сме веќе ке тоа, поздрав така. До мојата поубава половина и без неа немаше да бидат некои текстови како што треба да бидат понатаму. Да, тоа е тоа. Не ми паѓа ништо на ум сега. Да, да. Тругар, вие се сега задоволувате само со половина или град има? Да, само со половина. Еден батак дај ми и една половина. Однака, ке може два пута една половина? Сепак е поубава половина. Да, да, да. А од цел се задоволуваш? Мала шала, мала шала. Мала шала, шала на страна што би. Јас и јас поздравив све живо и диво, поздрав до локални, поздрав до Пајканска кру. Тоа не е наш некој филм од средно што продолжи сега. Влегувам со Пајканска да ви ебам мајката. Да, да. Еден голем поздрав од Жика до од чак и до Жика, пардон, грешка во падеш, можеш да најдеш ако се снајдеш. Оу. Така, имаш од чак и поздрав. Фала, поздрав, чак и поздрав до цела екипа таму. Да. Сигурно, се надам у ствари дека ме слушаат и шо друго да кажам, фала што не поканивте во емисијава. Фала и на вас, не дуравте како гости. Фала многу и знаете дека тука сме секојаш отворени за соработка. Така. И ве слушаме постојано. Јас уште едно задње опрашање имам, значи да, последно да не се збунат слушателите. Добре. Чекемо. Ајде, аге. Кажи им типа да... Чекај. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 5, 4, 5, 5, 5, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 1, ајде бе да му се снеди, мрдни се на ти. Ајде, нема секунди, нема секунди. Ало. Лео, срекна стара, усвари срекна православна нова година, ке ме збуневте. Срекна сите само убавени да се гледа. Дајш да направим едно живели, па ќе продолжам. Ајде, ајде, ајде. Ајде, момци, точи нела. Опа, ајде, како, наточи. Не мешано е тоа. Срекна стара нова, срекна православна, срекна василица. Да ми сте здрави и живи. Да, исто. Сите и сите што слават утре Великден. Великден? Што се збираат утре околу огрот? Значи, околу бонгот, да? Да, околу значи, кој како? Сите што се викаат Васко, Васил и така натаму, честито неке име вечно името. Поздрав до Василие. Василие, до моја другар Васле. Ја имам едно 50 другари Васко. Значи утре се утепав на слави ден. Усвари на имен ден, што ми е бе, ало. И ајде продолжите се. Значи, момци, вака, пошто Жика беше задни, ќе почнеме со хајд. Двајцата ќе ми одговорите на прашањето, се разбира. Која е вашата порака до сите слушатели, мислам? Поопшто, лично од вас. Да си фатите половина. Порака. Да. Поможност пуба. Да. Овако... Само да не се фатите за половина. И то по голема. Да не ве боли. Да. Еден по еден, молам, еден по еден. Не се тепајте за микрофон. Значи, мојата порака е да си најдат некој вака добар другар во средно клупа да си пишува текстови, многу интересно. Не... Епа, ајде да се вратим у средно, брат. Ајде да се вратиме, брат. Пошто време, ја мислам, може да направиме некој джумбус и на овие години. Ако беше, средно добро е, тие се бурните години. Да, да, да. Ја се идеите. Мислам дека во тие години сите излудуваат,
Сега некој ако направи грешка да закасне или порано да направи таква белја, се поправа. Тоа е до околината може би до. Тоа не се поправа, брат. Тоа се поправа на мали години. Да. Така некако. Тоа е идејата е дека онака не е интересно ништо сам вако, знаеш, и кој имаш некој добар другар да се зафркавате, може да испадне нешто многу многу добро и да, како на пример ова, ја се надевам дека добро испадна, дека добро добри сме како дуо, па сега тоа публиката ќе го каже. Да. Ние правиме музика што ни се свиѓа и се надеваме дека сме окей со тоа, а сето останува на публиката, така да. Важно е, ја мислам дека важно е да биде вистинско и од срце и од душа. Ако не е напишано така, нема што да се прави муавето обште веќе. Затоа. Еј, порака да си да на настапи повеќе. Е, да, дефинитивно. Значи се овој настап и порака не. До неорганизаторите, ќе кажам до луѓето што го, не, луѓето што го поседуваат локалот да си набават подобро озвучење за да дојдеме на забави, зашто не мислам да оглувам таму и поише више да се занимавам со продукција. Да, може и тоа да се сослуша. Да, и зашто сите се алчни да земат пари, а никој не сака да даде нешто за тоа. Да, јасно. Ние онака настапуваме од љубов, само не сме ни земале пари, нема ни да земаме најверојатно. Така да. Едноставно, да, тоа е што ни е у мозок и у срце и се префрла на лист и се префрла на аудио записи, тоа е тоа. Така, добро момци, значи занимате случајно уште нешто да им препорачате за на 15-ти во среда на сите слушатели? Најпрвим да слушат Воспитна во новава 2014. А, патем, честни е што имаме можност да ја отвориме сезоната во 2014 година на ДНС радио Воспитна емисија. Овие све со отварање, со половини. Да, јас ја приметив. Ке се замислам. Немојте да не сватите погрешно. И значи тоа ни е чест и исто така да им препорачаме да дојдат во среда на настанот, ствари што ќе се деша у Хавана. Сестри. Тоа е тоа. Половини. Така, добро, значи тоа беа Жика и Хајд. Нашите гости вечерва. Претходно слушавте македонски и странски номери. Што ги одбравме, се разбира, и што ни пратија. А на почетокот ги осетивте Гено и Стефан Попович и може да гласате... Ми го заразивте, ај си. Ги осетивте. Ги осетивте, мислам, на ритамот се разбира. Кој како се искажа. Вашето мислење и желба и глас може да го дадете тоа во Воспит на групата. Се разбира од утре па натаму. Мосем ако не е од сега објавено, а ге? Не. Не, значи... Од утре може да гласате, нема да се секирате. Не е проблем, не е фрка што вика мојот човек Мурго. А при крајот на неделата ние ќе објавиме кој е значи следен во наредната емисија во финалето со Дадо versus Дадо, кој е против него. И мислам дека и финалето ќе биде опасно. Ќе биде Danger Zone. Danger може zone. Само за ова за фристайл, значи, многу добра идеја. Многу добра идеја и фалеше нешто вакво дефинитивно Македонија. Се надевам понатаму ќе се развие по-професионално и... да биде. Да. Не по-професионално, него да биде пораширено и да биде на онака спонтани журки да се случуваат за фристайл или организирана лига, не е битно. И ти, да не ти, беше, ти си бил мал, не си бил на некој од журкиве што ги организирав, така? Пред 4 години. Најверојатно, не, ама сум гледал некои снимки, тоа е супер и треба да се врати. Секој недела да идеш на рап журка и топ да си поминеш. И да има настапи, тоа треба. Да има настапи. Майк. Јас да не слушав тогаш, рап, али мислам дека фали еден хип-хоп фестивал уште. Мислам го имаме правено муавето со ова, али... Фала ти спонзори. Фала многу работа. Кучен спорт, да. Е, пелистерка кола не за джове. Што пиваш, што немој да го издавате, ај пие вино, те молам. Да, пелистерка ме ак на одземи човек, не може да ја поднесе. Сакам да кажам дека ако верувате во себе, имате надеж, може би за брзо време ќе се случи джумбус парти.
може Аге, сега да не откривам, да ми направи, да направи за сите нас се разбира некоја журка, во која се разбира ќе биде све... Весна Змијанац ќе дојде... И ќе пуштиме... Каричинович... Да, ќе бидат најагите артисти од цела Србија, и сите оние што кршат флаши, чаши, може словно да се пријава... Да направиме... Да направиме джунгус... Една јака кршенка... Мислам, Майса, ако фатиме да пееме такви едни... турбо фолк песни, мислам дека ќе ни нема крај да ни пуштат инструменталки и одма фристел. Вака имаш време да размислуваш за фристел, а не така, леле брат. Така, биде ке реферати. Ќе осети публиката, мислам дека. Не, ако осети, да. Сакате значи да осетите што е вистинска рапоина и вистинска журка рап, во која можете да присуствувате, да осетите кој е убацен на микрофонот во open mic, дали фристайл, дали... Да, е тоа, open mic, треба open mic. Зошто сите оние што се срамат... Зошто сите оние што се срамат, што не се пријавиа, видува сега, значи, што се случува и мислам дека во наредната сезона би се пријавиле. Боље ќе биде наредната сезона. Секој искуство е плюс, дали е негативно или позитивно. Оди понатаму. Значи, вечерава ни беа гости ЖК и Хайд, момци. И Аго. Да не сакате да кажете уште нешто при крајот, пошто само тука веќе мора да привршиме. Само да не се јаде многу бурек за тие што се пријавиле, затоа што треба свано малце муда за да се пријавиш. И повеќето дечките беа добри, тоа е нормално да се здрка нешто сред малце муда сам? Малку поеќе. Малку поеќе. Малку поеќе. Тоа е нешто нормално и се разбира дека ќе се развиваат на тој начин понатаму. Не е само да се зборат глупости сега, кога не ни изгледале никаков бетал, ништо. Така да, ова беше одлична идеја и цела стрика за оние што ќе се пријават следна сезона, ќе биде мислам дека многу боље. Тоа е тоа. Добро момци, фала од вас, фала што ни бевте гости. Фала од вас. Фала и на вас. Фала на вас што ни бевте. Ти требаше да речеш. Фала и на вас што бевте кај нас. На гости што дојдете вечера, многу ви благодарам. Има проблем. Дечки, екстра беше. Фала за што ни пристигнавте. Фала. Пред време. Фала. Малку немаш ни благодарам. Тие што нема благодарам, јас би сакал да го имаш... подарам. Како за стара нова. Кој? Сакаш што сакаш? На машки ли бе? К-15. Значи, момци, фала што ни бевте гости ушендаш. Поздрав да сите слушатели што не слушаат секоја емисија и вечерва исто за овој празник. Што дома седеа и не пратеа или во комши, во друштво се разбира. Ние тука мора да привршиме. Јас сум Айс, вие слушавте Воспитна. Аге, може да им кажеш нешто како за крај, да осетат. И да се подсетат на наредната недела дека следува финалето и може сите да... ве сакам, сите ве сакам. Ве пашчувам, море, ве пашчувам. Пашчувам. Се гледаме наредниот понеделник. Айс, паметно ли е да направиме наредниот понеделник бетлот или да го направиме послем тоа? Една да идеме така емисија. За да биде фер за овој сега што ќе победи. Па знам, затоа реков, ако биде наредна недела, ќе мора ние за 5 дена да ги оставиме да гласаат и ние да го даеме во тие 2 дена гласот и да објавиме на сам со надпис, се разбира, на гласот. Јас ќе го дадам гласот, Айс ќе го даде газот и одиме, до петок. Одиме со красот. И кога ќе почнеме да пукаме фристайл, нема да има, нема да го имате спасот. Послем тоа ќе дојде ти газот. Да, ние газот, ќе го стави газето на мразот. И продолжуваме, леле, колку е часот? Пак со часот, бе. Момци, веќе е крајот на приказната. Да. И мислам дека... Треба да се одјавиме. Ова е одјавната шпица. Ова е одјавната шпица. Беше интересно. Пријатно од мене и од Айс. Ние сме членовите на Воспитна. Тоа е некој радио што иде на, усвари емисија што иде на dns.mk.